Здраво Македонио! Ако може да му се верува на украинскиот претседател Володимир Зеленски, сите ние кои живееме на Балканот мора да бидеме многу загрижени. Зошто? Бидејќи тој вели дека Русија планирала дестабилизација и на Балканскиот полуостров во рамки на својот светски план. Погледнете ја изјавата. Але зверніть увагу на Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький схід, друге відвлікання, буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу, зараз партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух. І знов це не нова якась історія. Планот на Русія, продовжува Зеленський, бил да потикне війни на Балканот. Звучи страшно, нели? И многу сериозно. Токму така и беше доживеано ова предупредување тука на Балканите, како многу сериозно и сите се ставија во состојба на готовност. Еве и видео од подготовките за дестабилизацијата. Не пробате белину, мислам да е тоа главно пиче. А шта е белина? Белина е, тако зовемо... Само на домаќини давате вино или на гости? Добар дан, како сте? Добро ве нашло. Де јако? Белина е, тако зовемо... Само на домаќини давате вино или на гости? Добар дан, како сте? Е, добри сме. Вие како сте? Расположен, ја? Браво, машала. Не сте нешто многу насекирани од Зеленски, човекот со кој ти, мајсторе, сакаш многу да се сликаш во секоја можна прилика. Не, а? Саемот за вино во Белград во рамки на Open Balkan иницијативата не беше очигледно место во кое владееше загриженост за состојбите во светот. Туку беше место каде таче од Македонија улета на шанг за да го покаже сиот свој раскошен и пред се духовит талент. После ова, загрижените балканци преминаа на многу посериозни теми. Еве и видео од овие драматични моменти. Живо. Живели. Хвала. Хвала што сте овде. Ни тебе што си Србин, ни њему што е Црногорец. Не могу ја... Само јас сам Димитро Шардоне. Што се веда се? Хај. Па јас сам оставио данас мом оцу да он више попије, пошто сам ја нешто... Па антибиотике пијам, па сам... Де Димитар, да проба. Гоце, ќеш да пробаш јан Черчил, топија шампањац. Много вам хвала. Не за се, хвала. Много вам хвала, председниче. Хвала вама и хвала на гостопримство. I'll take two boxes of gold. Na specijal? To ti je čupan na specijal. Ova crna boca. Tvoja ideja bila za Smederevo? Pa, to je bilo u našim vinogradima. Aha, ženova. Oranž. Daj jedan problem. Daj im da probaju. Ovo je... Ovo je, sadili smo Merlo i Sauvignon. Kaži mi, ovo je oranž, jel ti kupuje neko? Pardon? Kaži mi, ovo je oranž, jel ti kupuje neko? Pardon? Na večeri, ali zaista 92 poena. Zato što Luka zna, on manje ceni svoj pinu u odnosu na neka druga vina, ali dobro, zato se... Dobro je, dobro je. Imamo puno zahteva sada, boga mi, iz Rusije, iz Kine, osetilo se ovo oko carina. Nisam. Ne probaj samo, molim ti, pošto sam ja pio i imam to, pa ću vam i večeras dati svoj probaj. Ovo je skaj. Karakteristično za vinariju. Da. Svaka čast. Dimitar, živam. Ja sam pio antibiotike, čovjek. Znao sam šta ćete da je prodati. I ona je naivno poverovala da je najbolje. Голтка по голтка, мора некако да се стабилизира човек после загрижувачките вести од Украина и предупредувањата од страна на пријателот Зеленски. Па ќе си дегустираш, ќе си дегустираш, ама и тоа не е толку лесно како што изгледа, бидејќи од тебе се бара и да го оцениш виното кое го пиеш. А кога си експерт, како Димитар Ковачевски таче, оваа прилика е одлична. Господи, Ковачевиќ е највеќи. Ковачевиќ е највеќи у Србији. Ковачевиќ има не треба... Иде и Орлич за Будимпешта, има и сви састанак тамо. Одлично, да. Одлично. Чисто да се. Одлично. Ово мораш да пробаш. Мало ко би се тад кладио, а погодио се. После тоа нота чини ми се најболје ишла. Крени колје. Одлично. Свака да се добра. Драго, ljudi koji vole vino razlikuju. Одлично. Vrlo pristojno. Одлично. Заисто, vrlo pristojno. Паша онако. Да, фантастичен минус. Браво. Мене га дали, па каже да е одлично.
odlično. I ova je odlično. I to je odlično. I site vina se odlični. Димитар Ковачевски таче својата врвна, не само винска култура, ја покаже и со специфичниот дискретен шарм, кога си нарачуваше што да го послужат. Джабе Александар Вучич со своето енциклопедиско познавање на сортите вино се труди да ги упати гостите на понудата на сајмот. Таче има свој план. Ово е Орашац, северна Шумадија, недалеко од Аранđеловца, од Аранđеловца ка Младеновцу, иначе ја, одлична вина, винарија. Чукундеду. Чукунде. Али му е, Чукундеда му е прокупац. Да. А ово ти е бели совиньон кој е заиста одличен. И, али Чукундеда е, има Чукундеда специјал, Димитар. Чукундеда специјал му е болји од Чукундеда. Тоа ми е сакрио. Чукундеда специјал му е болји од Чукундеда и заиста изузетен прокупац. Че ја, одлична вина, винарија. Чукундеду. Чукунде. Али му е Чукундеда му е прокупац. Да. Е, Чукундедо, бе, Чукундедо си сакав човекот. Ама тоа ти е прокупец. Да, вели, знам. На Харвард учевме за прокупец. Тоа е тоа. После долгите дегустации, вниманието на таче беше перфектно. Тој немаше проблем да продолжи да го удостојува домакинот и внимателно да го слуша, додека овој му ја објаснуваше винската политика на Србија и намалените царини кон Русија и Кина, кои придонеле за... Ма батали, досадно е тоа. Да знаеш, Олиќе, ми ќемо за 5 година да имамо потпуно без царина, али сваки година 20% од укупни цели царини за Кина се слушаат. И тоа нема, ја не знам, 300-400 хиляда они продају преку Кина. Што за винари у Србија ние мали новац. Среќен рад. Сам тоа преку Кина. Што за винари у Србија ние мали новац. А Вучич го повика таченце наш и на штандот на винарија Джокович, поточно кај таткото на светскиот рекет број 1 Новак, кај Срджан Джокович. И нашиов повторно настапи шармантно и државнички. Хочеш да видиш Срджана Джоковича и Горана Димитар, да видиш Джоковича и да пробаш вино никого? Сетеш оно добро вица да ти спрекам. Најјакиот виц. Мене ми е ептен смешно и без да го чујам вицот. Па така е кога еден вистински шоумен ќе настапи некаде. Дури само кога ќе го најави вицот, веќе сите започнуваат да се смеат. Паѓаат во несвест од смеење. И без да почне да го кажува вицот, сите умреле од смеење. Вистински репрезент на нашата земја. Смешкото Димитар Ковачевски таче. Додуша, не беше толку смешно кога му се изгуби на Вучич на тоа сајмот. Хајде, хајде. Помените се мало. Помените се мало. Ајде, Димитар, прође, имају неки попон за тебе што. Тоа е, од многу дегустацији знае да се изгуби човек, иако за волја на вистината, можно е да не бил зашанкан некаде подпрен на некој шанк, туку да бил на едно друго место. Каде? Сега ќе ви покажам. Следното видео е од непосредно пред да се изгуби таче и домакинот Вучиш да превртува очи на варијанта кај е сега овој македонецов. Зошто? Бидејќи таче се сретна со американскиот амбасадор во Србија и слично како и да се сретнал со омилениот прокупец или Чукундедо, беше опиен. Е, ајде, ајде. Како македонци и црногорци увек прво виде амбасадори, ајде. Hey, how are you? Pleasure to meet you. Great to meet you. How are you? Thank you for coming. Yeah. Thank you for coming. Sorry about that news this afternoon. But enjoy the fair. This is a heck of a place. But the some of the net was shit there. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде, ама што те најде со гостиве?
лепенка за амбасадорот. И после ке ги бараш ни сајмот. Дали се запиле на некој шанг, дали се запиле на колена во некоја дипломатска мисија, кој да знае. Бидејќи виното кај секого делува различно, во Србија има поразличен ефект во споредба со кај нас. Толку сме блиски, а толку далечни. Затоа што постои безброј притисака с поля, безброј оних кои желе да они управљају Западним Балканом. Јас сум поносен што ќе Србија увек на тоа да каже да Србија желе да балкански народи управљају својом судбином, да они имају руке на волану, а не неко други. Како год сви други одлучивали, тоа е историска идеја која никада нико неќе моќи да сломи и победи. И на крају таа идеја ќе да победи. Дали ќе тоа да биде следеќи година, за две години, пет години, 30, потпуно е свеједно, у историја ќе остати записано што е тоа што сме урадили. А када вам објашњавају да тоа не треба да радите, они не разумеју колико вреѓају слободарски дух сваког од народа Балкана, кои желе само да буду своји на своме и ништо више од тоа. И да им не одлучува некој други што е тоа добро, а што тоа не е добро што раде. Така да... Па сви они. Па сви они. Као што нам доносе планове кои морамо да прихватамо, јер ако их не прихватимо, нисмо доволно добри, па се па чупају косе кад не прихватимо или не знам шта. Затоа што они мисле да су они богови, а да ми морамо да слушамо тоа што богови кажу. Како стара латинска пословица каже, код лицет јови, нон лицет бови. Све што приличи њима, нама не приличи и обрнуто. Така да, тако су навикли. И тако су, како би клинци рекли на Београдском асфалту, били у могућности до пре неколико година да раде на целом Балкану. Сад им се мало занедало, тако да видет ћемо како ће даље. Ја не знам да смо ми у могућности, верујем да људима у Србији ништа по том питању није фалило и нису имали проблем. Људи у Србији цене слободарски дух и дух слободе, то је нешто што цене више од свега и слободу љубе више од свега. Тако да дрзнуо сам се да представљујући људе у Србији на овакав начин одговорим свима другима који би да управљају судбином Србије. Отидовме малку во длабокото, што би се рекла, ама нели, во виното е вистината. Ете еден мал час по суверенитет. За разлика од овој пристап на Александар Вучич, на тие другите за кои говори Вучич, нашава гарнитура им улетува со љубави. И кога во Скопје сијарто од Унгарија вели дека Бугарија е грозна и страшна во однос кон нас, нашиот МНР Бујар вели мораме да ги исполниме бугарските барања, опозицијата да не ја кочи европската и ни на разликата е во класи, како Прокупец и Бел Совиньон. Ако знаеш што е Прокупец, се разбира, а што е Совиньон Блан. Ако не знаеш, ке се правиш дека знаеш, па ке го цитираш и Хемингвеј. Зошто да не? Почитувани пријатели, Хемингвеј рекол дека виното е најцивилизираното нешто на светот и јас целосно се согласувам со него. Хемингвеј рекол дека виното е најцивилизираното нешто на светот и јас целосно се согласувам со него. Хемингвеј рекол дека виното е најцивилизираното нешто на светот. И Ковачевски, да знаете сите, целосно се согласувал со него. Јак говор одржа пред луѓе, да видат сите колку наш Таче ги познава работите. А вечерта, после цитирањето на Хемингвеј, Таче го цитираше на буква Х, но Харис Џинович, Хемингвеј, Харис, сесија тамам. Боемчини, исто како наш Таче. Како на ЕУ да и пее, јајој пјевам, она не чуе, дајте вина, хочу лом. А лом е идеалниот термин да се опише ситуацијата во која дома на улица му се сите, од пензионери, преку новинари, студенти, болни, здрави, лекари, пекари и апотекари. Гладен народ си бара чаре. Зеленски му најавува балканска белја, а Таче вели, дајте вина, хочу лом. Епа ке го добиеш, ене, за некој месец од денес. Одиме на разговорот во студио. Вечерва со Столјан Умов, Зоран Димитровски и Фуркан Селију. Ке биде интересно. Останете со нас. Започнуваме
веднаш. Вечерното шоу петочно издание продолжува со разговорот во студио. Како што ви најавив, повторно имаме супер петок или All Stars варијанта. Не знам дали ќе се сложат со мене. Не е тоа ради Stars Столјан Умов да не се навредиш ти. За прв пат во вечерното шоу легендата на македонското новинарство и уредник на канал 77 Столјан Умов, Зоран Димитровски, но преискусен новинар со моментално ангажман во светот на политиката, и Фуркан Салиу, добро дојде, добро вечер. Драго ми е дека ваква сериозна тројка собрав и што ми давате прилика и мене да се дружам со сериозни новинари и да научам по нешто. Столе, тебе ти е честа, знаеш, тука на престол ги ставаме. А може за дерење, може за чест, не знам. Мака ептен на ачик да си. Тоа Старс ми се допаѓа, ама без некако не ми звучи баш. Легенда, поголема легенда, исто така е. Еј, Сердаре, вој воздар се. Фуркан, сакаш јас ти да се јачаме вака на нас? Legend to be. Legend in the making. Па види, колку време си, колку време работиш кон ЕР? 7-8 години? Девета веќе, да. Девета година. А имаш идеја? Како? Жена не се прашува за години, тебе може. 33. 33? Па добро, добро, баш богато искуство. Имаш 9 полни години. Како новинар, сите кои што те следат, значи има луѓе те сакаат, има луѓе не те сакаат, не е важно, но дека оставаш некаков трак и си имаш забележителен настап и појава, тоа е. Ако те сакаат сите, тогаш не правиш добра работа, не си добро. Да, нешто не чини, така, нешто не чини. Добро, да тргнеме од најактуелното денеска, имаше протест пред граѓанскиот, пред кривичниот суд. Граѓански суд. Граѓанскиот суд. Да. Тоа е една до една. Да, да, да. Исто. Иста локација. Да, иста локација. Исто ова друго пакување. Да. Протестот беше инспириран, мотивиран од пресудата, која што јас ја неам читано пресудата, но имам читано коментар за пресудата од страна на новинарите на ИРЛ, ову реков новинарите, да не ме обвинат сега за... дека ги клеветам. Членови на невладина организација. Членови на невладина организација, да. Протестот беше поради пресудата против ИРЛ по повод тужбата од компанијата Брако за оној документарен новинарското истражување, така документаристички преубаво спакувано во врска со пожарот во Тетово и модуларната болница. Да не прашувам дали се или не се новинари, Столе, како гледаш ти на односот на делот правосудните органи, деновиве со реакции се јавија и други ваши колеги, кажуваа разно разни искуства, некои биле третирани, зборуваме, кај нас нема регулација да објасниме, ево Столе може ти подобро од мене да го објасниш, но интернет медиумите не се регулирани по начин како што се традиционалните медиуми регулирани, судивката носи некаква си пресуда, фактички ги квалификува ИРЛ дека не се новинари. Има тука милиарда подпрашања, но како ти гледаш на... А тоа е една абсурдна ситуација и подолго време со договорот, која тука малку и зрнама, па и новинарската фела има кабајет, затоа што подолго време категорично беше или бевме против регулација на интернетот, со образложение дека се ограничува слободата, а интернетот сам по себе треба да биде слобода. И да секоја слобода не може да биде до крај неограничена, треба да има одредени правила. ЗНМ и поголем дел од новинарската фела инсистираше на саморегулација, се споменуваше зборот корегулација, демек софт, делимично учество и на државата или на одредени органи, например АВМО, меѓутоа тоа остана да виси тој интернет. Меѓутоа тоа не е само проблем на Македонија со интернетот, и јас би бил тука предпазлив, внимателен. Ако се сеќавате пред месец ден или кога беше дури американскиот председател, зборувајќи за вештичката интелигенција, спомена дека треба да бидеме попаметни со вештичката интелигенција, затоа што неверојатно брзо напредува вештичката интелигенција, а каска дури не е ни почната регулацијата која што треба да го опфати тој сегмент кој што е страшно напреден, страшно прогресивен, меѓутоа како и секој технолошки напредок може да биде и страшно опасен. Е,
тука Бајден каже дека не треба да не се повтори грешката со интернетот. Таа слобода создаде многу опасности, многу ризици и многу трагични ситуации. За да се подсетиме само на тие директни преноси на убиства, на самоубиства и така натаму. Тоа полека се канализира преку регулирање одредено на мрежите, односно на платформите, како што интернетот е само една платформа, и тоа Facebook, например, е социјална мрежа, и тоа стана веќе медиум. Значи, од тој аспект, ова што го спомена со судството, со судиите, да, не се доволно опитни и не сакам да кажам дека кај нас во поглед на новинарите, судиите се злобни, понекош може би и се, може би сакат на новинарите. Да демонстрираат авторитет, да. Малце. Да. Може би некој не ги сака новинарите, иако судството и новинарството... Јас не знам зашто некој не би сакал новинари. А судството и новинарството според мене би требало да бидат секојаш на иста страна. Затоа што ние можеме да ги штитиме да. Судиите, судиите да не штитат нас. Значи, многу, многу, многу корисна за обштеството, а и за самите себе, може да бидат тие дружења, таа некоја алијанса која направиме, така е во нормалните демократски држави. Не мора ни да не штитат, само нека судат по закон. Така е, ама ние сите судии сега... кои се под притисок, јавно ќе ги така штитиме. Е, но... Еве, сега работиме на тема, сличен случај како со ИРЛ, прво ослободителна пресуда, ја враќаат од апелација, исти докази, ништо ново, ниту нови сведоци, ништо, друга одлука. Ист случај, работиме сега исто на една тема, они не судат по закон, они судат по слободно убедување или да ги зачуваат оценките за да утре може да се унапредат. Не можеш така да правиш кариера. И системот е многу лош. Пример, ако му вратат нели, се губи бодови ако му вратат случај и такви работи. И они тоа го гледат. И не треба да не штитат нас, само не треба да ги штитат и овие мошници. Ке расшириме. Можем дека, само да завршим да. Регулацијата. Сега се подготвува закони, законски измени, во кој што ќе влезе интернетот, според моите информации, и тоа ќе влезе на еден по-софт опфат. Нема да биде толку робусен, затоа што не можеш таму како ке традиционалните медиуми. И тој збор ми пречи веќе традиционалните медиуми, веќе интернетот. Да, точно, интернетот се мешани, да... веќе имаме мултимедијска перспектива. Телевизија без интернет или радио без интернет не може да постои веќе. Точно. Таа комбинација веќе сите се традиционални. Подкасти и видео и контентот, содржината е битна, не е битна платформата. Платформата е само начин, канал преку кој што можеш да пласираш одвој контент. Тука јас имам милиарда прашања се вака од аспект на логика. За ИРЛ. Вакви абсурди се случуваа на пример и за 27 април. Колегата Трпеновски како представник на СДК, на СДК што беше. Да, да, да. Него признаа како новинар. Чек, ти си од портал, бе. Како ви кај, еве, имам и легитимација и се живот. Бараше оштета за претрпен стрес, не знам дали знае што ќе случи. Да, не, да, ама мене... го откачија, го одбија, он не е новинар. Да, кога се спомнава, Душица Мрджа реагираше. Да. Ја не подпишав, не ни барав, знаев што ќе се случи. Не сакам да се замарам со ова, доста е што искачи в живо таму. Добре, тоа е тоа. Еден друг аспект е многу битен од перспектива на влијание на маркетингот и на... Ете, има еден термин комерцијална цензура. Комерцијална цензура има два аспекти. Едниот аспект е да пушташ нешто што го сака публиката. За жал, кај нас тоа доминира. Е битно колку е квалитетно, колку е сериозно, колку може да биде корисно за публика, за млади, воспитно, како сакате, едукативно да влие, битно е да го сака. Значи, тоа е пандан на таа жута штампа порано. За жал денеска кај на интернетот тоа доминира. Вториот аспект е тој што ти дава реклама, не те ограничува, не ти вели да го фалиш ти, а многу пати ќе треба да молчиш за одредени работи. Да. Има еден аспект, еден хрватски пример ќе ви кажам, за да илустрираме таа комерцијална цензура. Вели еден колега од Хрватска, а вие немате проблем, вика, ќе видите што ќе ви се случи во наредниот период, демек они се понапред од нас и се во Европска унија, некој менталитетно не се, тука се исти сме, иста папазијанија сме цел Балкан. Вели, политичари кај нас, вика, можеш да ги тепаш колку сакаш да ги критикуеш. Не се тие, вика, порано со бели чорапи,
мозокот им беше уште планински кога доаѓа и на секоја критика, на секој збор реагира и се тепа. Сега вика и они сваќаат дека дури и лошата критика за нив е публицитет и тоа може да им врши работа, вика. Нема проблем, вика, против политичар можеш дури и не тужат веќе во Хрватска. Ама, вика, некој од естаблишментот бизнесменски, ако ги пипнеш, вика, банките, кена за банките има некој нешто во медиумите. Како би заштитени бели мечки. Е, тоа е проблемот и затоа може би, а видите, секој слобода, ако сам не си ја платиш, некој друг ќе ти ја плати. Илон Маск го купи Твитер, меѓу другото, тој вика за да го ослободи, нели, од стегите на неолиберализмот и фанатичната левица. И сега, не знам, еве, јас, пример, сега се вика Икс, не се вика ни Твитер, го плати 45 милиарди долари, да. Така некако беше. Повторно имаш ти некаква регулација, смисъл, било кој може да забележи на некоја веста, ако смета дека е лажна, да ја означи, да даде контекст и така натака. Така да, не разбирам каде е проблемот, зашто таков однос кон интернет, медиумите различен по однос на другите. Јас не се плашам за слободата, например, без оглед дали пред камера овдека или пред камера на некој интернет портал. Еве, Фуркан, чисто за јавност да спомнеме, започна сега и дел си од еден нов проект, Портал X, ја напушти Клан Телевизија и сега, нели, одиш од традиционален на нетрадиционален. И таму како да ме регулираат се. Да, избега, ти сега ќе те регулираат и таму. Но она што сакам уште малку за пресудата, значи, контра Ирла. Многу е важно да се концентрираме на делот од пресудата, прво од аспект на судството и од аспект на политичкиот систем и од аспект на новинарството. Значи, прво, ја не се согласувам дека словото на законот, судовите треба да го следат. Значи, во бивша Југославија постоеше една флоскула, држи се закона као пијан плота. Во таа смисла, нашите закони се надживеени со реалноста. Значи, ова што се случува на интернет денес, каде што секој може да биде новинар, значи, вам не ви треба никаков медиум за да бидете новинар на Facebook. И за да имате многу поголема публика следбеници или на YouTube или на било кој од тие канали, така. И влијание отколку некој мейнстрим така наречен медиум во традиционална смисла како што се говореше. Значи денес реалноста ги надминува општествените норми, а да не правиме муаве за законите. Тука судиите, значи, можат формално правно да се држат до некаква флоскула, дека некој ако не е представник од традиционален медиум, не е медиум, затоа што не е регулирано со закон. Меѓутоа, тоа е слепо гледање на работите, а јас би рекол, тоа е преце политички диригирано или диригирано од моќници гледање на работите. И тука доаѓаме до судството, каде што кај нас не само што не почнало да се реформира, нели Заевќе го отвараше како пупка. Го отвори, да, тоа, го отвори и јептен го расту. Како зумбул. Да. И во таа смисла судиите не престануваат со децении во Македонија да бидат слуги на моќниците. По инерцијата, како слуги на моќниците и на актуелната власт. Јас имам, кога беше оној период, ако сакате, нели, на борба против режимот и шарена револуција, во смисла на пред се врзано со прислушуваните разговори, mm-hmm, во тој дел. Знаеме каква улога има братучедите во таа приказна, еден од братучедите. И тогаш не видов судски, не знаеме. Не видов суди, меѓу другото, не да ви кажам, не видов суди и обвинители да се спротистават. Новинари имаше многу, некои од нив обвинети дека се дел, нели, од една левичарска интернационална завера и така натаму од страна на тогашните власти. Меѓутоа, судиите и во новиот режим, јас тогаш пишував текстови во Фокус и напишав дека и кога ќе дојде новата власт, судиите повторно ќе останат слуги ако не се изменат корените работите. Корените работите може да се изменат само ако се донесе, прво, според уставот, судиите се неприкосновени, доживотен мандат имаат. Тоа мора да се прекине. Ако некој има доживотен мандат, значи тоа што ќе одлучи така, тоа е направено во смисла да бидат понезависни. Што поп ке крсти. Меѓутоа, напротив, јас ке си бидам слуга на таа политичка партија или на тој моќник, економски бизнис и така натаму, и ке продолжам до крајот до животот, никој не може да ми ја загрози позицијата. Второ,
ние знаеме, јавна тајна е дека суди, обвинители, посебно суди се на платни списоци на компании кои што се на банки, на крупни компании кои што се занимаваат со телекомуникации. И дека вие не можете да добиете судски процес како граѓанин доколку имате некаков спор. Знаеме колку се монополски тие компании и на кој начин делуваат. Нема шанси. Тоа може би проклетијата на малата земја во голема, само предпоставувам дека не би можело толку лесно да се изведуваат такви операции. А во контекст на односот кон новинарите, значи, тоа е однос на властите пред се. И тоа, значи, така се рефлектира во јавноста. Не на судството не е посебна фела. Мислиш дека само судите го следат тој амбиент создаден? Го следат или има нарачки за тоа? Не само што го следат. Некои од нив го следат, но некои од нив, знаете, секаде имате послужници вие, каде што сакаат да бидат на тој што е моќен, значи некој е од бизнис велата, некој е од политиката и од власта, меѓутоа ја следат нивната треторика и нивната фактички нивните налози. Меѓутоа во овој контекст актуелната власт, ако се сеќавате, говореше дека има големи дострели во демократијата, големи дострели во медиумските слободи, во слободата на говор, и дека треба да го забораиме оној мрачен период. А денеска... Говоре и дека добивме датум за ЕУ. Дека... Не, не, ама ова е многу важно, затоа што ова е, меѓу другото, ова им беше една од клучните, значи една од клучните пропаганди, дека ако ништо друго, еве во многу области сме можеби лоши, ама во слободата и во демократијата сме најдалеко отидени. Овде гледаме дека директно се загрозува слободата и демократијата со неколку пресуди. Имавме уште една пресуда за пратеник кој што одговорница Деновиве беше осуден за тоа што го говорил говорница. Значи нешто што е еве тука вие законот јасен барем. Да, така? Да, да. Тоа мово законот пишува дека не е пратеник, не може. А го третираат како да не е пратеник. Тоа е парадокс. Да, веројатно оваа судика што е другава, она би напишала дека и они не е пратеник. Затоа што не се однесува како пратеник. Во диспозитивот на пресудата не, стои тужениот Бране Петрушевски и тужителот пратеник од Мартин Костовски. Да. Сакам да кажам да не знај судија да не одземам да, од не, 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 значи сакам да кажам дека во на полето на слободата и демократијата оваа власт не само што не направи пробиви сериозни, да, на времето имавме, јас бев еден од тие кои што најголем гласник бев околу да не бидат новинари затварани, нели за случајот Кежаровски и така натаму. Да, декриминализација, декриминализација на клеветата и на вредата. Меѓутоа, она што денес се прави, ние имаме под плаштот на слобода на говор и под плаштот на слободни медиуми, имаме една, прво, тотална неодговорност кај политичарите, затоа што улогата на медиумите не е само вие да излезете и да говорите јавно и да говорите за она што во власта се случува, да речеме, на ниво на корупција, криминал и така натаму, или критика, политичка критика. И дека има слобода. Има слобода, меѓутоа медиумите немаат никаква сила и моќ. Медиумите се претворени во олигархиско средство, олигархиско и политичко средство за денунцијација на политичките противници. Власта, односно политичките елити, немаат никаква одговорност за аферите кои излегуваат во медиумите. Ако порано сме слушале дека само во прислушуваните разговори можеш да чуеш за некоја афера, нели, тогаш сме се ужаснувале, леле, што се чувме во прислушуваните разговори. Денеска, ачик се аферите, секој ден отворени, ама тоа никого не засега. Мува не ги лази. Во таа смисла, медиумите и новинарите не успеаа во изминатиот 30 годишен период, не поради се нешто и поради собствената неорганизираност, ама најмногу поради сграбчувањето на политичките елити на овој медиумски простор, не успеаа да се еманципират и не успеавме како општество да ги направиме медиумите да бидат вистински коректори, она што американската приказна, нели, четврта власт, да бидат вистинска четврта власт. Во овој контекст, во првите 6 месеци кога се смени власта, пишував многу за овој дел, затоа што нели, падна режимот, ама тоа што се случи после промената на власта, се виде дека ќе биде проблематично, затоа што ако нешто функционираше и беше силно за време на режимот, тоа беше невладиниот сектор. Откако се смени власта, цел невладин сектор се вработи во влада. И не само што останавме со такви медиуми какви што имаме, останавме и без невладин сектор. Бил ли невладин сектор? Се и во врска со ова што кажа Жоро, дека
Да, имаше коментари, нели, соросоиди и така натака, но дел од нив веројатно и припаѓале на... Тоа е полемика и на светско ниво кој се води. Во суштина, нели, се работи за интерес. Интерес на, интереси на една група на луѓе, интереси на, на друга група на, да, на луѓе. Таа група на луѓе ги следеше илјадници и граѓани кои што така протестира е, и сака промени. А ништо промени се виде дека во првите 6 месеци се виде дека ќе нема. Затоа што тоа ти го зборувам, ние сме во многу полоша ситуација денес од колку во времето на ВМРО. Поради пошто... изгубената надеж дека може да е не само подобро. Надеж, него сега се создаде една илузија дека сега сме послободни. А ја ви тврдам дека не е така. Разбирам. Ако имаше директни притисоци од власта во време на ВМРО, пошто и тој во тоа време малце работев, сега има индиректни притисоци и тоа многу. И што знаеш, ја отежнуваат работата на еден новинар, па да не збориме за финансиската нестабилност на медиумите. Не може собственик на медиум да плаче по канцелари кај министерот за владине реклами. Едноставно не може тоа. А спомна притисоци, ајде да не летне мислата. Како ти се справуваш? Со нив, пријавуваш во полиција, објавуваш на Фейсбук него, или... Не го пријавуваат у полиција. Знаете, тоа што го зборат и сите овакво гости. Нема новина што вреди да го корумпираш денес во Македонија. Затоа што немаме сила, ме разбирате? И нема новинар, зашто да ми извршиш притисок, која нема моќ. Тоа е ради нема хиперинфлацијата на скандали или ради, можда и загушувањето на јавниот простор со... Нели, интернетот има милион предности, но има и милион мани. Може малку филозофски да го пристапиме на се разбира. Со Ферал Трибјун, ке го кажем пример, меѓуто пред тоа, уште по чуден пример беше ова што го спомена со Петрушевски. Да. Имат слобода и да клеветат да. Од парламентарна говорница, да. За да провоцираат да. И дебати. Се мислам, не треба да го обяснуваме тоа. Тоа имаше една колешка, беше обвинета и осудена затоа што пренела изјава, значи во тие порани така, фази на нашата демократија и такви глупости се случуваат. Од пресконференција. Пресконференција одговара тој што збори. Треба и ние малку да бидеме граница ако некој треска глупости са... А пред месец 15-20 години беше тоа. За пренесена изјава, мислам Андов дека за Андов се работеше. Пред месец 2. Ама после падна сватија дека а колегите имате судски процес, имате притисоци. Република, порталот Република е осуден, мислам 10.000 евра казна затоа што пренесува пресконференција или статус на Драган Ковачки за еди кој си таму пред тој е пратеник да речеме. За тоа не. А тој е, ама ја пренесуваш изјавата без оглед. Богдан, нашата одговорност е во емисија во живо. За разлика од порано кога одговараше соговорникот, сега новинарот има одговорност да го спречи ако говори говор на омраза, ако користи несоодветна терминологија, клевети, навреди и така натаму, треба да го пресечеш, да го релативизираш, да го испровоцираш. Јас сум повеќе поборник на тоа да го пуштиш да збори, меѓутоа да го соблечеш, да го разоткриеш. Да, позадината на мојата на новинарот е тоа. Ама ако новинарот не реагира, тогаш и он е виновен. Порано беше само еден друг пример од Хрватски, исто така го знаете, тој Ферал Трибјун го спомена. Ќе го кажам и тоа Тедесци, мислам дека Атлантик груп и го прашува зашто не отвори да купиш телевизија, он вели што ќе беби. Па јас со 5 милиони или колку дава, 7 милиони, 10 реклами годишно, вика ја ги имам сите вика телевизии. Со Ферал Трибјун мора да биде малку и самокритични ние и новинарите. Има премногу не за скитани туку, има луѓе кои што не се трговци, има потешки зборови што се употребуваат, не знам, рекетари, како сакате наречете ги, и кои што заслужуваат критика. Во ЗНМ има совет на честа, или суд на честа, како се вика. Тоа е само регулација. Тој се однесува за да се брани фелата од баш такви новинари. Треба малку и ние да бидеме самокритични, затоа што... Не е спорно тоа. Мораме, јас знам, добре, солидарно, да. Ние сакаме да се браниме. Тоа, мораме и куколот не, да го... Не, или не, да го... не по секоја цена. За Ферал Трибјун да ви кажам, проблемот на денешното време е... Тоа може и малку поинаку филозофски, некои студии го покажуваат. Премногу информации има и создаваат конфузија. Не може да се фокусираат луѓето.
ти информации за жал се баш во насока на таа комерцијална цензура. Тоа што може да се продадеш, тиражите порано што беа, сега се кликовите. Колку си продал вестници, толку колку имаш кликови сега. Така. Е, за да има кликови, веќе нема информација, нема дебилологија на интернет, нема се убаво, се нешто екстравагантно или се нешто некоја афера, не знам што. Нема сериозна информација. И сега младите генерации, таа студија покажува дека поради таквите информации, поради таквата конфузија, физички созреваат многу брзо, уште на 14 години стануваат како 18-19, меѓутоа ментално зрелост доживуваат не на 18, туку на 26 години. Баш поради тоа што не можат да се фокусираат, немаат представа за реалноста. Ферал Трибјун, Иванчик, Ферал Трибјун беше многу тиражен во времето на Тужман, кога слободата на медиумите не беше сјајно познат збор само во Хрватска. Ферал Трибјун растуреше во тој период. Сите го читаа. Беше падна, слободната да, територија. Да, што... Падна Тужман, односно почина, се смени власта, дојде Рачан, некој дојде, Ферал Трибјун пропадна за кратко. Го оставија веќе проекти, немаше инкубатор, меѓутоа они мислеа дека луѓето пак ќе продолжат да читаат. Не, луѓето во нормално време не сакаат да се соочат со реалност. Не сакаат да се вознемируваат. И ви, Иванчик, даде една изјави. Никој од или најголем дел од граѓаните не сакаат информација кои што ги вознемируваат. Вистинската информација никој не ја сака. Сите сакаат доколица, сите сакаат жута работа. На тој начин они си градат одбранбен механизам, затоа што ако погледнат до себе ќе се разочарат. Добро разбирали, мислам, психолошки, не дека нашата публика не препознава квалитет и не сака квалитетни медиумски производи. На пример, затоа за мене ИРЛ е пример овде како треба да се работи. Остај што тоа е глупо. Мислам дека таа судиката не ги нарекува новинари затоа што не знае што е истражувачко новинарство. Се почнува и завршува со ИРЛ кај нас. Нема друга мрежа што го прави тоа што они го прават. Пример, нивниот документарец за Тетово, 182.000 клика има на YouTube. Што да, не е мала бројка за територија како нашата. Сакаат квалитет луѓето, ама тоа што ние не можеме да го платиме. Види, во однос на ИРЛ, еве, јас не сум новинар по струка, по образование, не се сметам за новинар, далеку посериозно доживувам таа професија од она што јас го правам, но имајки го овој простор, ќе си го кажам мојот став. Јас не знам дали сите на ИРЛ конкретно, дали сите нешта што ги сработиле се по стандарди. Не знам дали здружението на новинарите имаше по повод одредени текстови на ИРЛ и свои ставови во смисла на тоа дека колку се издржани од професионален и етички аспект. Резерва имаат сите исти во Македонија во телата на саморегулација, фактички саморегулаторните тела во медиумите, Советот за етика и така натаму, етичкиот суд во ЗНМ, секогаш постои механизам вие да оцените одредено новинарско. Меѓутоа сега да кажам, не е темата тоа. Темата е овдека односот на судот, каков однос завзема и зошто се мотивите. Не, ама тоа е една димензија, пошироката, значи пошироката димензија овде како што рековме е секогаш политичка. Јас сум жив, значи сведок од 90-тите, кога што работев во еден од тогаш единствените неделници, нели Фокус, кој што се занимаваше со контроверзни теми. Да речеме, долго време во Македонија имаше прашања околу тоа, тоа се постави еве и во случајот Кежаровски, дали новинар може да оддава службена државна тајна? И ние, подоцна и господинот Трајанов и Демократскиот Советска партија, каде што јас се придружив, застанаа за тезата и дека тоа треба да се брани, дека новинар не може да одговара дури ни за оддавање на државна тајна. Ако е јавен интерес, ако е јавен интерес, туку може службеникот кој што евентуално му ја доставил таа државна тајна. Сака да не натера да подпишеме така. И сега контиш. Да ви кажам, да, не, да, и тоа се има случај во Америка каде што новинари одат во затвор, не сака да го откријат изворот, ако е државна тајна во прашање. Меѓутоа во принцип треба да се гледа на јавниот интерес. Ние имавме текст во 90-тите години каде што тогаш беше на власт коалицијата на СДСМ исто. За набавка на хеликоптери од Украина. Да речеме, ако еден хеликоптер треба да чини 3 милиони евра, долари, тие ги плакале 4,5 милиони долари. Мислам, не ме држате за збор сега точно од цифрите, но тоа беше јавниот интерес, зашто објавивме
државна, дури мислам дека беше воена тајна, строго доверливо, набавка. А или работа, милион и пол плюс по хеликоптер? И го објавивме документот, го сокривме само тоа дека кај што пишува воена тајна, го објавивме документот. И на седница на влада потоа ми кажува дека имало реакција во смисла тоа, Бранко Црвенковски беше премиер, дека ние треба да не затворат, буквално поради тоа, дека треба да идеме у затвор. Имало таков тип на реакција. Ухапсите тог Ројтерса. Да, меѓутоа, дури еден Бранко Црвенковски кој подоцна го тужеше Фокус, ако се сеќавате во случајот швајцарски сметки и значи 25.000 евра на Хари Костов, 25.000 евра на Бранко Црвенковски. Имаше дебат, му, му плати Никола Младенов. Но сакам да кажам дека за воена тајна тогаш имаше реакција, буквално дека не треба да одговараат новинарите. И дека таму сериозно имаше јавен интерес. Се разбира, тоа не доживеа никаква разврска во смисла на институциите, некој да го гони министерот поради тоа или владата, но како делот од слобода на медиуми беше испочитувано во тој момент барем. Подоцна имаше тој систем и тој режим, затоа што, знаете, сите забораваат во 90-тите што се случувало во Македонија. Делот на пљачкашката приватизација, кога имаме навистина едно мрачно доба во медиумската реалност, тогаш, бидејќи немаме и интернет, кога се поставуваат корените, тогаш имаме неколку 3-4 вестици, Нова Македонија, Вечер, Флака, беше Бирлик, не знам, да, на турски на 2-3 дена, и имавме Македонска телевизија и појава на први телевизии како А1 телевизија во тоа време и Сител. Меѓутоа, медиумскиот простор беше тогаш скучен, го немаше интернет. Тоа е вистинска, значи тоа беше време кога се поставија буквално темелите на манипулација во медиумската реалност. Ако пред тоа имавме еден социализам, комунизам, јас сум работал во Нова Македонија на почетоците кога беше се уште социјалистички систем. Иако беше една партија на власт, имаше високи стандарди на професионалното новинарство. Вие не можевте да објавите клевета во тоа време и навреда. Подоцна со плурализмот, нели се појавија овие, се појавија медиуми каде што, нели, можеш, нели, во слободата на говорот да кажеш било што и навреда и клевета. Меѓутоа, кога сме кај регулацијата, јас сум против да речеме да се регулира професијата новинар. И мислам дека секој новинар би требало, не може некој да се, значи не може да се направи. На не, во смисла не само на лиценца. Не само на лиценца, туку ако ти објавуваш на ниту медиум, значи медиум е се денеска. На време, очекуваш јавноста сама да си го, значи медиум е, да дури и вие ако излезете на плоштад и околу вас се соберат 1000 граѓани да го слушаат вашиот мегафон, ќе кажам нешто. И тоа е медиум. На времето кога не постоел интернет, луѓето така се собирале, нели, лепеле на дрва информации, ги знаеме оние. Фуркан вели дека на луѓето ќе си препознаат квалитет како и да е. Апсолутно, апсолутно останува на публиката, се разбира, затоа што денес ова ми беше поентата, само демократ, да ја споменам, да, ова. Затоа што денес има огромна злоупотреба на приказната за слобода на говорот и злоупотребата наводно на слобода на говорот и говорот на омраза. Од разни центри на моќ се манипулира дека еден говор на омраза од идеолошки причини е прифатлив како слобода на говор, а друг говор на омраза, исто така од идеолошки или причини не познати на власта, е неприфатлив. Се етикетираат цели, затоа што во идеологијата нема вистина, нели? Кога зговориме за идеологија, некој е за левица, некој е за десница, така, некој е за конзервативизам, некој е за веруваме во друго. Не можам јас да ја етикетирам вашата идеолошка тирада како говор на омраза, се додека е идеолошки, односно се додека е идеолошка, а е професионално коректна. Да, која не ти забранува тебе, например, право да слободно говориш. И сега некој што е на власт, затоа што, да речеме, е близок до левичарска идеја и дека соросоидите кога шират говор на омраза, тоа не е на говор на омраза, кога овие небањатите други шират говор на омраза, тогаш тоа е говор на омраза. И таква манипулација се случува во Македонија. Сакам Фуркан само да го прашам, зошто покрај другото, делот пресудата против ИРЛ, при што да повторам, не знам дали се име по јус
сработено, дали е се по сите стандарди, има ли реакција и Брако, има ли реакција и... за документарецот добија награда реакција... во европски држави. Ако и Арсиш доби награда од Фокус за личните карти, после испадна дека се на друго место сликани. Не, од професионална гледна точка ја можам да анализирам. Сакам дозволи, дозволи. Перфектен е. Дозволи, окей. Okay. Јас кажувам, не знам. Добре. Сум читал реакции на ИГМ Трейд, Илија Гечев, не знам, веројатно бил предмет на некаква си и така натаму. Не се, но имам проблем со судивката која што вели не смеа да се представуваат како новинари, не смеа да се бави со жанрот, ги третира како невладина организација. Добре. И вели вакви сторији би требало да служат за едукација на ангажираните во организацијата, но не и да се емитуваат пред граѓаните. Како може ова да помисли да го напише некој човек? Затоа што точно и јас, еве, да излезам на улица, ако видам убиство, собраќајка или нешто... Не смеш да го објавиш? Не смеам да го објавам. Не е тоа јавен интерес, ако го снимам. Дали ваква, би имало ваква пресуда во тоа социјалистичко време? Не верувам. Мислам дека не. Нема шанси. Ова е вон секоја нормална логика. Ти им викаш на сите граѓани, не пишувате ништо на Facebook. Не пишувате ништо на социјалните мрежи. Ако имате нешто, однесете го, пример, не знам, у Канал 5, у сите, они не го објават. Зошто? Во Попилтено само можете да објават. Во вечер да го однесиме, да. Тоа е сталинистичкото време. ТАС е овластен да објави, нели толку. Не може никој друг да објави. Ама не, нема логика. Самата пресуда нема логика. Не знам, ама мислам дека судиката е пред пензија. Колку што добив ја добив некои информации, а и проблематичен е тој доживотниот мандат. Затоа што на Балканец не можеш да му даеш толкава сила, пошто ние не сме навикнати. Сите држави на Балканот се искочени од еден таков систем. Тоталитарен, ни треба многу време ние да се навикнеме на вистинската слобода. И затоа ние ја имаме многу потешки дебати, има пример од овие наши овде на балканските простори во Европа и Америка, ама никој не прави кој знае што големо во тие држави. Тоа е нормално. Тоа е парадоксот, Туркан. Ти му даваш доживотен мандат за да тоа биде брана од полиција, да не ги слушаат, да не биде слуга. Он обратното го прави. Судиите немаат партии. Како се менува власта, они со сите се добри. Ама треба да се адаптира системот и со менталитетот на граѓаните. Ја мислам дека треба да се адаптира. Има модели во Соединетите. Да речеме за обвинители и така натаму, кога се оди на избори директни во Соединетите Американски држави и суди. Значи има разни модели кои што може да се применат, кои што може да бидат некаква брана. Меѓутоа во секој случај. Јас сум за непосредни избори. Во секој случај треба да има ограничен мандат. Ниту еден мандат не може да биде неограничен. Како да не биде? Не само еден мандат. Да те прашам, како може да биде независен јавниот обвинител? Ако се бира со политички договор во собрание. Со 61 пратеник. Не може он да биде независен. Заборавете, тие што го избрале, тие ќе го контролираат. И видовме како идеше и целата постапка за истражната постапка за Тетова. Така. Видовме дека донесоа, она само за медиуми се направи, се донесоа германски експерти за да нивниот извеше да се стави у фиока. Имало таму, мислам, не знам, да, тој да беше многу спорен, апсолутно. Да. Дури и судијата кажал после им посочил дека пресудата не е за ова што вие зборувате. Ама, ако нешто не функционира од како сме самостојна држава, нели треба нешто да се смени? Сите зборуваме дека секој проблем потекнува, почнува од судството и завршува таму. Затоа што ако го казниш тој што краде, нема да краде другиот. Ако има строги казни за овие што злоупотребуваат позиции, то другиот ќе се замисли два пати кога ќе дојде на власт, а не да се смени закон да се намалат казни. И гледаме како поминуваат, застаруваат сите случаи. Нели не функционира? Ајде да го смениме. Зошто не преку преку избори? Политичката солидарност функционира перфектно. Да, ама како успеа... Изминатите 30 години. Не, вие сте поискусни. Ја не сваќам како успеа да го демотивира толку овој народ да не му е гајле за ништо. Апсолутно, не можеш да го... Ке се одрази на излезност, веројатно, сега. Ама на излезност се одразува со години. Секој избори... Да, паѓа. Меѓутоа, зошто не се мотивирани да протестираат? Зошто не се мотивирани да побараат промена? Има психолошки студии, каде што нели правени се експерименти на кучиња и сега се затворени во некаков стаклен кафес и им се дава некаква храна надвор и тие удираат цело време во зидот, во стаклениот зид, не можат да стигнат до храната. Сакат да стигнат до храната, не можат, ги држат да изгладнат и по едно време тие престануваат
следниот ден повторно им носат храна, тие престануваат. Со ова понатаму се без стаклена бариера, сакам да кажам, да. Да, без стаклена бариера. Рефлекс се тренира. Рефлекс, да, како се тренира да не реагира, да. Да, без стаклена бариера не одат да ја земат храната. Зошто? Затоа што веќе губат надеж. Во таа смисла и општеството и граѓаните, ако се обидувале неколку пати со промените да доведат до со гласањето да доведат до некакви промени или со некакви протести, организирани силони протести, сега го сфаќаат тоа како залудно, дека до такви промени не може да дојде по пат на демонстрации, по пат на граѓански отпор, по пат на затоа што видовме ние денес треба може, да има според мене голема сила позади тебе. Не, денес да треба да има огромен граѓански отпор поради состојбите кои се случуваат во Македонија. Меѓутоа нема. Но ја мислам дека граѓаните сватија малку се и поумни. Од една страна е овој рефлекс што го говориме како кај кучињата, од друга страна доаѓаат избори и тие знаат дека можат да заокружат на може и трета работа, дека кликајќи лайк на нечи Facebook статус ти чувствуваш дека си се ангажирал во општеството, еве. Доволно. Доволно. Проблемот е што јавноста кај нас не постои псевдојавност. Односно, во најголем дел е купирана од партиите. И кај нас не може, например, за ова со кривичниот закон, во некоја нормална држава ќе имаше огромни протести. Кај нас протести може да направат само едната или другата партија или да. Третата. Тоа е тоа. Дај новина со тоа, се обидам да го заокружам да околу регулацијата и транспарентността. Реков, контентот е битен. Најбитно е транспарентността, кој стои за тоа, кој е собственик на одреден медиум, кој е авторот на информацијата и како се финансира. Тие работи, ако се знаат, мислам дека преку платформите, преку Facebook, преку социјалните мрежи и се разбира тие другите знакови што ќе ги става, за да се знае кој е кој. Затоа што, за жал, тоа е секојаш така. Политиката највеќе, најобилно го користи политичарите, најуспешно го користат интернетот. За манипулации, за отварање на теми кои ще одговараат, за пуштање на информации кои ще одговараат. Заради тоа треба во тој дел на регулацијата што го зборуваме, или корегулација, или софт регулација, како сакате наречете го, треба да биде земено во предвид кога ќе се финишира ова со законот со кој што ќе се направи опфат и на интернет. Треба да се биде предпазлив, знаеки во каков систем живееме. Окулова, тоа е многу опасна, многу опасна дебата. Не. Има тука се решава тоа. Не зборувам за цврста регулација. Јас зборувам мора да има транспарентност. Фуркан стои за тоа. Тачка. Тоа и кој го финансира? Ет, за жал кај нас не е така. Поготово не од информациите кои што се пасираат од најразлични портали. Колку има, портали има? Има интернет каде што можеш да регистрираш ти каде сакаш во светот и сервер. И тоа се прави веќе светски го прават. Доказ мани може да го најдат. Да завршувам со ова истражувањето. Јаме голем проблем ние, за жал кај нас. Нема истражувачка историја што не е финансирана од меѓународна организација, од грантови, од проекти. Добро. За жал. Нема мецена филантроп македонски. Не, медиумите не се заинтересирани. Ти за да правиш истражување треба новинари, новинарот за нашите газди треба 10 текста да напишат дневно, максимално да го искористи. Инаку треба да го остави 10 дена да работи на една тема најмалку. Тоа кај нас не се случува. За жал не се случува. Тоа е голем проблем на нашето новинарство. Ако некој сака да манипулира, денес на Facebook е многу лесно, луѓе. Ке си отвориш некак, јас постојано ги гледам, си ги бележам, некој си ги зачувувам за да си ги проверам тезите дали утре ден ќе почнат да шират некаква пропаганда. Но некаква група на Facebook, некако фанпејдж правиш и со кампањите денеска чуда се прават. Значи ако сакаш да значи вистинска под власт... чуда, сакам да кажам чудо во смисол на можноста да пласираш информација, а често тоа се лаги, тоа се тоа е суштината на тој што е последниот примателот, треба да му даеш основни информации, да си знае со кој си има работа. Е, сега, затоа зборам ја за би спорел, дека тоа треба да се учи во школа, тоа треба да дома родителите со децата да го зборуваат. Тоа не е нешто што преку ноќ може да зборуваме за медиумска писменост, не е медиумска писменост само да знаеш да уклучиш интернет. Медиумска писменост да препознаеш информација, да препознаеш позадина, да препознаеш со кого си имаш работа и да не ги сваќаш здраво за готово да се лепат тука и да може да те манипулираат и да те злоупотребуваат. Тоа е сосема друго, треба да се прави. Но поентата овде ми беше ова што го говореше Столе пред малку, политичките елити, односно секоја власт, ако е да вистина ориентирана кон демократски промени, кон унапредување на слободата на говорот, кон професионалност на медиумите и остварување на улогата на медиумите како критичари на јавноста и како коректори на
како четврта власт, значи како коректори на она што се случува во политиката. Ако сакаат тоа да го постигнат. Или седма сила, како секој. Порано беше седма сила во Америка, се вели нели четврта власт. Ако навистина имаат таква намера, а немаат, гледаме до сега немаат. Да, тоа сакам. Значи да. Ние, еве, ние како политичка партија, јас пишував во дел од нашата програма на минатите избори, дека се залагаме она што и во Сдруженијето на новинарите беше како идеја да се формира одреден фонд. Јас напишав во програмата дека треба државата да издвои фонд за истражувачко новинарство. Фонд за истражувачко новинарство во висина од некои 2 милиони евра да го финансира државата. И по критериуми и стандарди кои што ќе си ги определи Сдруженијето на новинарите и други новинарски асоциации, бидејќи и таму нели има кавга, да. Кој е сега, кој е легитимен представник на новинарите во Македонија, меѓутоа јас би им дал... Има во друштво на писатели кавга. Абсолютно, секаде има. Кај нас во зграда имате во куќен совет кавга, значи во мало. Така што сите представници на новинарските организации да делегираат своји луѓе и да им се даде на без оглед на идеолошката припадност на медиумот, затоа што вие имате право како новинар, да, како човек да имате конзервативна идеологија, можете да бидете свртени кон левицата, кон десницата, но да ги штитите стандардите, да ги штитите професионалните стандарди на новинарството, не значи дека можете да лажете, да клеветите и така натаму. И сега во таа смисла да се распределат тие средства за тогаш ќе дојдеме до ситуација кога нема само странците нели да бидат финансиери, па да се појавуваат и други критичари на тоа дека само меѓународни пари доаѓаат и дека тие меѓународни пари се користат или не знам за тоа што Сорос така сака или за тоа што Трамп така сака, на пример, сега нели за новата идеологија на десницата. Е сега, ако државата го финансира тоа и им даде на сите еднакви можности да развиваат истражувачко новинарство, зашто газдите на медиумите немаат интерес тоа да го прават. Сеа Фуркан тука не би се сложил веројатно. Тоа е еден дел, ама не чека, ако сакате вие да помогнете. Или тоа ќе го оставите на големите компании кои пак имаат собствени интереси. Или на меѓународните кои имаат собствени интереси. Мене најмногу ми се допаѓа ова што, значи, да речеме ИРЛ што го прави, меѓутоа исто така на почетокот од 90-тите, само оние структури што беа формирани од новинари како новинарски продукти, а не од олигарси, успеа на некој начин. Таква приказна е Фокус во 90-тите, таква приказна е денеска ИРЛ. Во одреден период Дневник се појуваше и така натаму беше таква приказна. Значи, но медиумски структури формирани од новинари се поголема гаранција, не се 100% на се разбира, меѓутоа се поголема гаранција дека медиумите ќе вистински ќе информираат јавноста и ќе бидат вистински критичари. И во оној дел уште само една реченица, исто така во тој проект меѓу другото напишав и за факт чекерите. Нели денеска имаме страшна злоупотреба на факт чекери. Ако се од одредена политичка провениенција, нели тогаш нивните вестите, дупка не е дупка. Да, вестите тие се анализираат и се факт чекираат, другите не се факт чекираат. И јас сум исто така за либерализација на тој простор од една страна, тој е либерализиран, меѓутоа за државна помош. Јас исто така како држава би направил факт чекери, нели, фонд дел каде што ќе финансирам повеќе фактчекерски организации независно од нивната идеолошка провениенција. Па нека има плурализам и на тоа поле. А вака гледаме дека има само етикетирања и дека има злоупотреби од страна на оној кој што е моќен и на власта пред се. Фуркан, треба ли толку државата помага, многу пари ќе ни дадат така знам. Како ние имаме лошо искуство со финансирање на медиуми преку државни пари. Менталитетот е тако, веројатно некој од неговата партија ќе се појави и ќе сака да го контролира тоа истражување утре. Доколку ќе се појави, биди сигурен. Може. Имаме во однос на телевизиите попрозаичен е проблемот во суштина мојот, кога е ако тие пари се користат за нови сапуници, за па за тоа се користат. И јас имам тука проблем. Сметам дека тука треба да се менуваат работите, да се работи многу повеќе на домашна продукција, бидејќи е исклучително важно од низ аспекти. Меѓу другото и во врска со тие експерименти со кучиња или со летаргија, пасивност и така натака, има
се си има свој зашто. Прости, не да прекинам. Зошто се регистрираат како невладини организации некои? Од љубопитност прашувам сега. Организации кои што работат со ЮРЛ, например. Зашто е многу име е полесно за донации. Ја, пример, сега ние регистриравме фирма, медиумска фирма регистриравме, не можевме да отвориме профил за донации, пример. Има само еден портал кај што можеш да донираш овде, затоа што не можеш на GoFundMe од Македонија, зашто не можеме ништо од Македонија, поради Велес и Трамп и не знам. Не може на GoFundMe сега? Не можеш од Македонија да донираш. Да видам дека имате вие повик да не можеш ни, пример, да монетаризираш, немаш PayPal, немаш ништо. Не можеш да закупиш линија онаква како што се оние на Телеком на еден вид. Не беше тоа поентата, поентата да оставиме линк, секој кој што ќе сака да помогне. И затоа одат преку овој формат како организација. Има и многу Добре, нема законски... Нема некоја мистерија таму, него полесно доаѓа до подрешка. Дали до организација, дали... Тоа е спас. Видиме, и Гардијан бара замолува. Отвори Гардијан, ке речат, ако сакаш да помогнеш... Ја мислам дека тој... Дори ти мери колку текстови си прочитал, да дека оваа година читавте толку текстови, донирајте за Гардијан. Малци на Ова crowdfunded journalism е многу, како да кажам, популарно во нормалниот свет. Има медиуми кои што се многу силни, а функционираат само во тој систем. Сега, ние сме малку народ, за колку и да донират, не можеш да... А може да се направи добра комбинација. Еве сега ние разговараме, го правиме планот кога ќе функционираме. Може да функционираш. Затоа што, пример, ние во првата недела имавме само на GoFundMe 1600-700 евра донации. Што не е малце за тројца-четворица новинари кои што се решили да направат нешто. Има портали во Македонија дневно по 300-400 евра на Facebook трошат. Зависи каква стратегија ќе имаш. Не. А тоа... премиерот колку троши? Премиерот е инфлуенсер. Мора ова да се... Затоа што видите вака, медиумите овде, сега не сакам да не ми стегнат сега некоја тужба, ама 90% од овие мейнстрим медиумите се создадени да бранат некој одреден бизнес. Ја нема она функцијата што треба да има секој медиум, да биде во служба на граѓаните, да информира. Така. Редко кој медиум, тоа му е кор бизнес, основен бизнес. Нема, сите има други бизнеси. И не можеш ти од нив да очекуваш. Затоа молат за владини реклами секој ден. Не можам да го издржам медиумот. Затвори го, шефе. Затвори. Ја мислам дека треба да влеземе во еден процес кај што треба да се, како да кажам, да се исчисти, расчисти. Има и мислење дека има и премногу медиуми. Па, да. Како и тоа парадоксално тоа е факт, да не мора да звучи. Тоа е факт. Толку мала средина. Тој што има квалитет нека опстои на пазарот. Тој што нема нека се затвори. Многу едноставно. А што ако, пазарот, парадоксно, што ако пазарот па е таков да погледни реклами едноставно, денес парите каде се? Кои се рекламира? Се банки, телеком оператори, брзи кредити и така натака и така натака. Тоа... Што ако пазарот е таков да пазарот ти диктира да ако сакаш да обстоиш, мора да влезеш во некој калап кој што не е како ова што ти сега го зборуваш како има решение. Пример во светот многу добро е поделен ова маркетиншкиот дел и како функционира една редакција. Има модели кај што функционира супер, ти можеш да рекламираш, не смеш да влезе во канцеларија. Зошто ние не можеме да го направиме тоа? Знаете зошто? Затоа што молиме пред влада секој ден за владини реклами. И има успешни бизнис модели и на медиуми. Ама ти нервира владини реклами. Како не? А ме нервира затоа што тоа патев. Знаеш дека јас сум од таа генерација која што одев у школа и на враќање по 20 пати ме бара од дома додека се вратам од школа затоа што да не ми истепал некој по автобуси. Ние бевме само жртви на пропаганда, ништо друго. Требаше да се прекрие секој проблем со економија, со сите тие глупости со тепачки по автобуси. Требаше да се прикрие со крстови во бутел. Со крстови се во тето ова што се прави. Секој кој има проблем со економија, уклучува на Орли во бутел. Па и Орли. Добро и Орли. И ја бев жртва на таа пропаганда. Разбираш? Затоа се нервирам. Затоа што сум дојден во еден момент во мојот живот кај што може да зборам јавно за тоа и да се противам најсилно што можам. Ја во секој форум со представници од ЕУ што го пишуваат извештајот за нас во сферата на медиумите. Да, според кој што само да искоментирам. И мора да се збори за ова. Имаме меѓу одредено и умерено ниво на слобода на изразувањето. Може ли ова за владените? Јас да бидам, ајде да направим малко. Да критикувате владата, ве молам. Не, гужва, зашто сум јас... Исто ке биде и со другата влада, зашто сум запарио од државата?
На кој начин? Бидејќи си влав, стој ли? Да. Власите битно, ама власите и паметно, и добро ги употребуваат пари. Абсолютно, не купуваат да. Од на джипови, не го гледат бизнесо да... Точно. Значи, ова што го велите за владините реклами. Прво, реков дека слободата, ако не си ја купиш, ако не си ја платиш, некој друг ќе ја купи. Ако ние не добиеме одредени средства, со кој што ќе се стимулира. Тоа е, го споменавме како интересен модел, тоа со монетизацијата. Да. YouTube, Facebook, може би тоа ќе помогне. Меѓутоа, мала средина сме, колку можеме од тоа да земеме, ќе видиме, има интересни примери, позитивни. Никој не ти забранува да го преведеш на англиски. Добро, окей. Ама колку ги интересират нашите теми тука со нашите... Поширока публика, не знам. Не е битно, зборуваме за соговорници. Окей, тоа е интересен пример, што може, веројатно ќе се унапредува. Меѓутоа, зошто може да бидат интересни и без никаква можност за влијание и парите од државата? Локална самоуправа што прави сега? Дава пари. Да. Ама, тој што добива пари, треба сабалјето да му каже добар ден на градоначалникот, како спиевте, убава ли, што сонувавте, па вечерта, што читавте, како работевте денеска. За да не се случи тоа, он, субјективитетот ќе го исклучите. И можноста за влијание на тој што треба да даде пари, не се тоа негови пари, тие се јавни пари. Он одреден процент ќе даде за медиумите, меѓутоа ќе даде за конкретна програма. Програма од јавен интерес, за информации, за истражување, за серии, за продукција. И тоа ќе мора да се емитува во прајм тајм. Кај нас имавме еден таков пример и не ги емитува во прајм тајм, ги емитува после 1 саат. Никој не ги гледа. И правеа неквалитет. Вака. По автоматизам ќе се добиваат парите без никој политичар или комисија или новинар да може да влие. Но ќе има обврска секој медиум. Агенцијата за филм се дава од министерството. Не, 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 тоа е лош пример. Не комисија. Ви го кажувам данскиот пример. Во Данска секоја телевизија и на данците направи изнаредни серии. Од 6 до 10 мора да ги емитува во прајм тајм. И за првата година правеле лоши да ги парите земат само поевтино да поминат. И му паќа рейтингот, он мора да го емитува тоа во прајм тајм. Втората, третата година почнале блокбастери да прават. Данските серии почнале да им прават ремейк, американците не ремейк, туку ги реемитуваат. Значи не е проблем ја во Турција гледале в шпански сапуници. Во Турција гледале јужноамерички сапуници. Значи има начин. Сакам да ви кажам и на крај краишта не треба да се разочаруваме како новинари, ќе ви кажам, не е ова анекдота, фар е анекдота, еден од луѓето што ептен се разбираат од вештачка интелигенција, 30 години поред го следи тоа. И викам, готово, отиде новинарството, викам, шо, кои професии ќе изумрете от спореди вечката интелигенција? Вика, слушай, може да се правиш, може Марлон Брандо мртов да направиш нов филм, може ова, театарот не може, вика, таму, освен ако не направат некои хуманоиди, не знам шо, вика, ама не, вика, театар си е театар, политичарите не може да ги вика, тешко да ги вика, вика, земјоделие, вика, а и новинарите ќе си останат, вика, добро, спикери, микери тоа, вика, ама вика, вие ќе бидете, вика, како органска храна. Значи, па има надеж. Зашто викам органска храна? Вика, слушайте, вика. Има регулација, тоа ќе не сте почнали да го прават. Мора да се одбележи што е од машина, вика. Било која информација. Значи, која зборуваме за регулација некаква. И вика, вие ќе биете како органска храна. Ќе биете квалитетни, ама ќе биете скапи, вика. Као ја болката, тие што се вика не органски, тие се ефтини, вика. Е, вика, ако некој сака, вика, да ве чита, ќе треба да плати, затоа што кај вас ке пише дека човек стои од другата страна, вика, и така ке се одбележува. И така, вика, ке се одбележува 200. Парадоксот, и тука се вашите, тука се вашите шанси. Ама е парадоксално, е интелигенција во судство. Да. Може ке функционира. Не може таму. Адвокат било да го знае судијата. Интелигенција би прифатил во судството. Да, таму треба и природна интелигенција, не само вештачка. Било каква, само нека има. Во контекст на државните реклами, ако имаш став како што има Фуркан, веднаш ќе ти рипнат, ќе те фатат за очи. Ако владата него, ако државата него направи тоа, ќе го направи некој мокни финансиски и као Бојчки, ќе рече ти плакам, напага ја конкуренцијата. Че мораме ние могу тоа да го гледаме поинако. Се губи од предвид нешто. Овде гледаме дека, не знам, ќе има некакви критериуми за распределба на тие пари. Меѓутоа, клучот е дека повторно петте најголеми национални телевизии ќе го соберат колачот. А, тоа не треба така. Епа сега да ви кажам, отприлика така се смета. И дека на крај тие пари ќе завршат повторно кај овие газди на големите телевизии кои што сега нормално ќе ги трошат и за целите за кои што се според јавен интерес, меѓутоа повторно тоа е огромна финансиска инекција. Јас сериозно би поддржал концепт кој што е за
кој што е буквално за децентрализација на трошење на државните пари. И она што Столе го спомна во што се случува на ниво на општините е навистина катастрофално. Ние од многу медиуми во локалната самоуправа и на времето дури ако сакате и од социализмот кога постоја вестници и радија, бидејќи се укинаа сите локални радија овие што беа на централно ниво МТВ што ги водеше, се доведовме во ситуација на локално ниво да немаме информација. Таму имаме само дописници на овие националните медиуми, а немаме моќни локални медиуми, не знам како е во Западна Македонија, дали повеќе има... Порталите овие... се секаде. Ке треба да станеш у 6 и да отидеш сам. Да. Ние тоа го правиме. Но сакам да ви кажам, дописници. Значи, немаме вистински, немаме локални медиуми кои што ќе се занимаваат со локални теми, за централните може да преземаат од некој друг национален медиум, да речеме централни вести и така натаму. Мала држава, бе, треба и националните да имаат локални теми. Што е проблем да штим да отиде 100 км, 50 км? И сега граѓаните таму... Не си локални теми, тие се суштински теми. Ние се бавиме со висока политика, со големи теми. Кој што да речеме, не знам, Мендес, битолски вестник, он вика, јас, за да добијам, значи, еден од редките медиуми, вика, кој што е печатен медиум, дали во државава, да го изрекламирам, малку не е важно. Фактички, јас не можам да добијам, вели, реклама за мојот вестник од некоја телекомите у државата. Или од некоја од банките во Скопје. Зошто? Зато што тие немаат интерес во некаков си локален медиум да инвестираат средства. И од тие причини локалните медиуми се осудени. Велики, обштествената одговорност не ја гледа на тој начин? Абсолютно. Кај нас е се централизирано, Скопје центрично е оваа држава направена. Да. И така, зошто вие да немате во повеќе општини во Македонија е силни локални медиуми, ако сакате и телевизии кои што ќе бидат обединети околу некоја мрежа, како што CNN има, нели, партнери во не CNN, NBC, овие мрежите, каде што имаат локални, каде што имаат локални партнери. Во секој случај има многу што се зборува. Од овие причини сметам дека средствата, парите што се даваат од државата, треба да бидат навистина децентрализирани и да и локалните медиуми да добијат, односно да се финансираат локално. Додам на следната тема и вашиот капацитет да го искористам и како новинари кои што, нели, го гледаат светот околу нив, не само во рамките на струката, бидејќи се тоа што го зборувавте до сега, треба да се зборува и апсолутно да се трудиме колку што е можно повеќе новинарството да е независно и по-професионално. Ама кога е во прашање трошењето пари, не знам, имаше ли од лани отчет на тој сајмот за вино 400.000 евра што не кошташе, кај се пропласира парите, зборувам бидејќи веројатно и оваа година некоја стотка летнала на таа тема. Единствените, имаше Ковачевски на својот Facebook профил како инфлуенсер кој беше анализиран, пак од Ирола, ми се чини, да, првично. Имаше платени реклами и од влада и тие беа токму за сајмот на вино лани. И човек би си рекол, зошто би плакал овој пари за да се рекламира дека наши винари во Србија биле на сајм на вино и изложувале таму. Што е целта на владата, освен ако не има стратегија да прикажуваат убави цени од храна, вино и некако така да го шармираат конзументот. Но не се, вчера ли почна сајмот за вино? Мислам дека вчера, да. Вчера, да, и го гледав јас целиот тој настан, имаше многу интересни моменти, се изнашетаа по тоа штандовите, вака пија вино. Пак Вучич има енциклопедиско познавање. Добро пее, дајте ви на хочу. Вучич, да, на крај. Вучич има енциклопедиско познавање на вината. И не беа политички коректни, пее, дајте цигане за стоп. А Ковачевски ги оценуваше сите со одлично. Друго вино дај му, одлично, одлично. И така, после 20... Лани го видовме многу пијан, да, не знам годинава дали... На крај со песна заврши, дајте вина. Не знае, дегустација не се пие се што ги дава. Само вака и плукаш после. А тие, пошто се квалитетни вина, да не пробам, да. Не се вина. Тоа е доказ само дека се одговорни политичари. Али, ај вака обратно сега да тргнеме. Фуркан, како ти изгледа тебе таа сцена, кај што, пази, сите сме биле во кафани, окей? Јас сум пеел во 1000 кафани, нели? Ке се расположиш. Но јас не сум бил премиер на земја, кој што оди таму на некаков сајм за вино, кој што треба, ете, има потенцијал економијата да, барем во тој сектор, да ја раздвижи. И особено не во период кога ти на улица или пред излегување на улица имаш и пензионери, и студенти, и администрација, и медицинска фела. Во период во кој што чувството на народот
Навистина сметам дека е објективен мојот суд и покрај тоа што имам и лични причини зашто не ја сакам оваа гарнитура. Но објективно, чувството на непостоење на држава е можеби на највисоко ниво од како сме независни. И ти, Вучич, те мести како млад, да не кажам што те снимаат таму, ти пееш дајте вина, хочу лом. На што тоа тебе ти личи? На политичко неискуство. Добро. Затоа што човекот е донесен, не, мислам, неговата политичка кариера е како заменик министер во финансии, да. Ама никош не сме го видели во јавност. Едно интервју има на Телма како заменик министер. Едно интервју, ама и делот со, знаеш, треба да се промовираат нашите производи затоа што се малце. Почнавме да увезуваме и чечкалици, како се викаат, од странство. Ништо не произведуваме, треба да се промовираат. Ама тие 40.000 евра што ги троши на Facebook, пример, или тие 1.000 евра што ги потрошиме во Београд, замислете да се инвестира, да се подигне цената за откуп на грозје, например. Што го платят за колку? 4 денари кило? Да, качено е се. Да. Многу е невкусно, неетички да промовираш нешто што го купуваш 4 денари и што цело време ти протестираат пред откупни пунктови. Ама не е единствен скандал. Односот кон нештата. Не сакам да морализирам, само анализираме. Дали си свесен дека дома ти се случува хаос, а ти сепак дозволуваш да една таква снимка протече во јавност, кај што дајте вина, хочу лом, дајте цигане за сто. Не знам. Прво да речеме, јас мислам, и политичарите нели имаат права на живот и да одат у кафеан. Се разбира се. Да, може таму како премиер на една држава, представник наш. Во состојба, навистина, кога се такви состојбите во Македонија, че во делот на производството на продажбата на вино, Македонија сега навистина расте и е на некакво 16-то место дури во светот. Јас таква информација некоја прочитав. 29-то во однос на по извоз. Тоа Ковачевски вчера кажа на... Така рече. Втори на Балкан, 29-ти во свет, да, извозници. И во Европа и тогаш е оваа некоја информација, 16-то место или така нешто. Но во секој случај, има одреден поттик, нели, таа манифестација на виното беше создадена во рамките на Отворен Балкан. Да. И нели гледаме Отворен Балкан на некој начин згаснува последниот период поради X причини, геополитички, политички, внатрешни, така натаму. Да, состојби на Косово. Но ова манифестација остана. Треба се биде пристоен кога сте премиер, треба се биде пристоен и треба се биде во согласност со она што кого представувате и во каков политички момент представувате. Кај Вучич лани гледавме во неговите, нели, на пиење вино, гледавме разни ситуации. Порано сме гледале, нели, Дачич како пее по кафани и така натаму. И Србија не е во сјајна ситуација, но мислам дека Македонија особено сега, особено во овој политички момент во кој се наоѓа, да не зборуваме каква е состојбата внатрешно и на економски план пред се. Затоа што оставете оваа политичка кавга, еве сега да речеме околу, нели, уставните измени, државата и така натаму. Земете ја само економската состојба во Македонија, каде што вие имате на улица буквално од сите области синдикалци кои што прават протести. Немаме се уште масовни протести на генерално на синдикатот, затоа што се влегуваме во едно предизборие, каде што владата ќе истори некакви пари. Да, имаме буџет од 5,5 милиарди евра. Буџет главно создаден за суптилна корупција на гласачкото тело. Ке видиме дали тоа ќе помине. Јас се надевам дека не. Луѓето ќе ги земат парите, повторно ќе гласат за тоа што мисле дека треба. Но вие мора да се однесувате соодветно на тој што го представувате. Не можете да седите во некаква кафеанска атмосфера и да пеете песни. Ова е слика што ја не само... Ја мислам дека ова е слика што ја карактеризира оваа власт. Тотална неозбилност. Има неодговорност, неозбилност. Големи скандали завршуваат се, ќе видиме, ќе истражиме, ќе анализираме, ќе направиме една анкетна комисија, па ќе видиме што ќе искочи. Ми е интересно министерот за здравство. На секој некој, верувам дека искрен човек. Значи, вака ми оддава зрачи со искреност, но човекот на секој вика, ќе видите, веќе нема. Значи, јас ви гарантирам, од сега натаму нема. Односно со едно ветување, решение кое што мислам дека е супер, треба да се отстотијат по два директора во секоја институција, рече нема, од утре ќе ги нема, доволен е еден директор, не функционира ова со врзани подписи и од тоа колку помина 3-4 месеци ништо.
Секое ветување, ама има проблем внатре во, во влада, го постави директор во за две недели. Две недели постави директор во Куманово и одма го разреши и го врати стариот директор, а кога го назначи новиот, рече дека старата директорка е разрешува затоа што не била ефикасна, а потоа ја врати истата. Има, има голем проблем. Меѓу коалиција. Да. Околу, да кажем, е... Што вика, што вика за... ренгенот на стадион? Ја повеќе сакам да зборувам. Мој вкус е тоа, политичари кои што имаат почовечки димензии, и за ова, мене, за, за мене е ова прифатливо. Дачи Калинка, например, како се беше многу добро. Да, и на Ердоган му пееше, ја, пееше. Мислам. Сега да не се претера, битна е дозата секојаш, како и у секој, како и у медицината. Убива големата доза, не убива лекот. За мене не ми се прифатливи политичари од типот на тие камени социјалистички, као Джоа Брежњев, кои што немат ни, ни фацијална, ни, никаква, никаква друга експресија. Меѓутоа, па ми се така симпатични, со сите мани, луѓе од типот на Обама. Обама пееше, Обама даваше на рок музичари медаји, со Пинк Флойд, со Стоун, со Арета Френклин, самата смртта на Обама и Ковачевски, вака, ме... Како со нож во стомак, некој, знаеш? Со Вучич, со Вучич, са, немето. Како со нож во стомак. Вучик и Макрон... Вучик е роден глумец. Значи, не значи дека се согласувам со тоа што го прават они како политика, како... Меѓутоа, зборам за тип на политичари. Јас сакам по природни луѓе, тие се луѓе. И не е проблем. Джани Ди Микиле содеше по дискотеки, играше, дори претеруваше, ако се кажа. Што се однесува до Ковачевски, он има искуство, он е технократски повеќе така скроен. Сад, дали има харизма? Он мисли дека има харизма, некои други мислят дека нема. Тоа е друга работа. Убаво го кажа ова. Знаеш со зборови. Вили, околу виното. И фрижидерот му мисли виното дека има харизма. Има еден друг проблем. Треба да се рекламира. Мене, иако порано ги критикуваа многу тие реклами по CNN, проблемот е колку се платени и како се платени и со која цел. Ако е целта да се промовира македонско производство, македонско поднебје, херитич и така натаму, окей, на CNN се кажа, имаше реклами за не, Македонија. Не, спорам, нема кој да... Сајмот за... е преубав. Не, не, за виното треба ама да се... Ама што се влага, тебе проблемот... ке ти пушта реклама, дека проблемот... на сајм на вино биле. Кој е проблемот? Проблемот е што треба бизнес за единства повеќе се вклучи. Стопанските комори. Јас сум бил на една средба во Москва. Кај што коморите нема проспекти пред 15 години. Проспектите, старите што ги има, беа со погрешно име на државата, беа со погрешни датуми и ги прешкатува и со фломастер ги пишува, што беше срамот. А одиш во Москва, бараш да освоиш пазар и Лушков беше граноначалник. И вика, шо барате тука, бе? Вика, Москва е една улица. Вика, ние имаме мало производство, бе, логе. Да. Вика, со вашето производство не можете една улица, вика, да покриете тука. Така. Дај, одете, вика, во внатрешността по тие и ние, вика, лекови, имаш и од фармацевската, вика, абе, вие тукави ви си лековите. Е, се, он, да, вика, ние имаме огромни, вика, треба таблети. Вие немате тукави, вика. Сакаше да каже, дека не ви е местото тука. Ние имаме извонредно вино. Меѓутоа, имаме мали количини. И кај нас, виното, тоа е можеби добро за оние што произведуваат вино, за овие што произведуваат грозје, тие многу малку помалку ги плаќаат. Ние имаме многу скапи вина. Тогаш баш во таа дебата кој имаше некои дегустација. Сега се во светот вина на, на цена. Вели вака, практички се ефтини вина продаваат. Кај вас се многу скапи, вика, кај вас да. Испод 500 денари да. У продавница, вика, квалитетно вино. Во Шпанија, во Франција, што се колевки на вината, 5 евра, вика, 7 евра е границата, да. Над 7 евра се архивски вина веќе. Така е, така е. Така да, виното треба да го форсираме. Ама вие треба да направите квалитетно вино за 7 евра, ништо што е много спорно. Тешко. Дай за 5 евра. Дай Боже ништо за спорно. Вино да зборуваме. Да, затоа што не, ништо спорно. Не, не сме експерти. Точно, то, точно така. Ама мора прво Ковачевски го критикувам да не ми речеш дека за Бујар Осман и сега албанофобија. Не, бе, тоа работа ти да не го критикуваш Ковачевски. Мицковски не знам дали смееш. Па, ви, ако, ако има за критика, ајде, ќе ме провериш. Ке дојде време. Дојде ајде, ке дојде време. Сега, сега Бујар Османи прво вака ми е, ми е на ред. Да. Не, вчера ситуацијата меѓу Сиарто и Османи на пресконференција ми беше надреалистичка. Надреализам малце. Кај што унгарецот влакно не, нема да му... Да, може јас да искоментирам за ајде, Сиарто и за, за Бујар Османи. Значи, ние видовме Сиарто кој... Сега знаеме дека Унгарија, меѓу другото, нели, реагира на она што од Софија беше донесено како одлука од владата во Софија во контекст на зголемувањето на таксите, односно даноците да. За
за гасоводот што поминува и на тој начин се казнети три земји, Македонија, Србија и Унгарија. И сега, ако ние гледаме од аспект на владата во Софија, или бидејќи владата го направи тоа, председателот па реагираше, тоа што тој нели ги брани руските интереси пред се. Меѓутоа, да не влегуваме во нивните политички размирици, нас не интересира зошто Македонија беше казнета со таа даночна такса од 10% од страна на Бугарија, нели ако е владата пријателска кон Македонија и ако навистина сака Македонија да стане членка на Европската Унија, зошто не ја изема Македонија од таа такса? Еве ја казнувам Србија на Вучич, условно речено, од Софија, затоа што е проруска. Го казнувам Орбан затоа што е проруски. Ама зошто ја казнувам Македонија ако не е проруска? Така? Кој казнува? Бугарија казнува. Па да. Бугарија? Значи, тоа се... Да... И ама сега, србите, пазите. Србите не барат реципроцитет. Србите да влезат во бугарскиот устав. Србите не се признаени како... Не, друго сакам да кажам. А ние бараме се, друго сакам да кажам. Друго сакам да кажам. Значи, ги казнува сите три земји. И сега имате Сијарто, кој што доаѓа во Скопје и ја подржува Македонија и вели за Бугарија, дека... Одвратно страшно. Дека е страшно тоа што се случува, какво вето става Бугарија на Македонија во однос на евроинтеграциите. Во контекст на нашиот нели спор Софија што значи, го онака не да ги извади ракавиците него и во ги издепилира рацете. Вие имате реакција од страна на Бујар Османи кој што вели дека ние треба да го промениме уставот. Да. И дека треба да зачекуваме членство во ЕУ. А разговаравме и за проблемите што ги имаме со Софија во врска со овие даноциве за газ. А Сијарто до година во втора половина на 24-та председава со ЕУ. Значи Сијарто прво ја брани, значи прво кажува дека таа за политиката на Софија дека е не е европска, дека е нецивилизацијска и така натаму и во контекст на гасот и во контекст на овие вето на Македонија. Затоа што тој си го брани и собствениот национален интерес на крајот на криштата, зошто да има поскап газ во Унгарија отколку нели отколку во другите земји и а Бујар Османи. Значи, не го брани отворено националниот интерес. Значи, не кажува отворено дека да, ова, значи, да ги подржи тие идеи. Ами, брани некој интерес, ама... Да ги подржи тие идеи, што се обшти. Да се разбереме, тие економските посебно се за секого прифатливи и разбирливи. Дури имаше Ковачевски премиерот заедно со министерот Бектеши во една прилика кажа во однос на гасот дека да, ние во Европската Унија ќе за ова ќе реагираме и ако треба ќе ја тужиме Бугарија. Се разбира, такво нешто кажа. Обавезно. Но тоа беше само еднократна изјава, не видовме потоа ништо. Тоа беше на темата. А Бујар Османи надреалистички делуваше на вчерашната средба, каде што гледаме дека Сијарто ги брани интересите на Македонија. Фуркан, и политички, и економски. Фуркан, знаеш, често ти да прокоментираш меѓуетнички односи и така натака, ама ова мислам дека не може да се оцени како албанофобија, како што Бујар би го може би оценил. Неколку пати ја едначи дуи со албанците, се чувствуваш ли ти дека државата, тоа сум јас, викаше Луи 14 таму, дека албанците тоа се дуи, таа теза што периодов се ја пласираат во јавност? Апсолутно не, тоа не е така. Меѓутоа, ја како граѓанин на оваа држава многу пати сум реагирал на тие претераните Facebook. Кажам дека си коментирал темите. Да. Тотално глупи... Си бил и емотивен, но разбирливо е. Сосема разбирливо. И јас сум емотивен. Замислете, го напишав тоа малце, ниско беше, ама морав. Зашо? Замислете, ни кажува нас постари, што било Бугарија и кои сме биле ние за нив. И на крај доаѓа денот кога они ни ставаат вето за ние да не бидеме членка на... Наеу, мислам дека ние многу повеќе од нив припаѓаме таму и вака ако гледаме од моралниот аспект, они не треба да го направат. Меѓутоа тоа е друго, политика. Е, мислам дека дури вчера да беше таму место Бујар Османи, друг политичар исто ќе реагираше. Таква политика водиме, да, мала држава сме. Да. Што значи тоа така? И македонец ќе полемизира да вчера со Јани. Да. Зборевме сад време на телефон за каква е надвор така, сака некој пат да го слушам моето мислење. Има две работи. Надворешната политика, во смисла дека генерално се базира на сервилност, што тоа ни донело нас во овие 30 години може да анализираме и колку фали идеологија во суштина во сервилност. Во како можеш да кажеш дека Македонија е сервилна?
пример, ние имаме работа со цела Европска унија, Америка. Не можеме ние, треба да бидеме малце реални. Мала вчера, држава. Вчера на само да ти кажам нешто. 5 секунди ти мола. Се шетаат таму по тоа штандовите и после 4-5 дегустации и нели Вучиќ има банката. Тој мора да е прв и овие зад него како ученичи ни одат Ковачевски и Јаков Милатович, претседателот на Црна Гора новиот. И во еден момент Вучиќ малце понапред, а Ковачевски го догледува Крис Хил. И застанува мистер амбасадор рък, Милатович хоп и Вучиќ, а бидејќи нема бубица, но има микрофон цело време. Вучиќ вика: "Ево ти тоа видиш, македонецов и црногорецов, одма го најдоа Америчкиот амбасадор." И Крис Хил се врти кај Вучиќ вика: "Здраво господин претседател, sorry for the bad news from this afternoon." Вика: "Уживај, уживај, have a good fair" и трна напред. Bad news, не знам дали црна листа и во Србија некога им опалија, не знам, можеби вчера, претпоставувам. И си трна човекот напред. Не дека не сакал и театар и сцена да направи, и дека Вучиќ не бил кај Трамп во Бела куќа вака исто, но стигнал дотаму со малце поразличен однос. Нели, зборуваме Македонија, се Србија три пати поголема, четири, но мислам дека може и поинако. Не знам, не може да се спредеме не со Србија. И во економски контекст, и во... Инако да беше Димитров, исто ке беше, се согласува. Па не само Димитров. А Димитров, еписи. И тој другиот што ќе дојде после Бујар, исто. Погледете го Албин Курти како се однесува. Тоа е сосема друг човек. Ама дали се однесува серебилно кон своите западни сојузници? Не, не, не. Дори да, чудно ни е нас, бидејќи сме навикнати на друг модус со операни. Ама немојте да ве Да се да биде заговор. Се на... Затоа што... Не е заговор. Не. Тоа е заговорничка теорија, според мене. Албанската нација, генерално во регионот, американското знаме за нив е... Да, и затоа беше па чудно. Што е спорно? Па затоа е чудно тоа однесување на албанците. Значи, прифаќаат безпоговорно се што ке им се каже... А зашто да се прифаќа? Тој носи поени. Не. Не носи поени. Веќе 30 години, они секојаш... Се во добитна позиција. Фуркан влези слободно. И кон Србите, и кон македонците, и кон секој. Како ајде мантирај. Како мислиш во добитна позиција? Досега, ако било досега така? Секој што нивна страна била. Дозволете. Дозволи стола. Ајде кажи. Дозволи стола. Сега, значи има Албин Курти кажа отворено дека како се вика ова заедница на српски општини кој што нема да биде според уставот на Косово, нема да прифати. Така? Трговија тоа. И сега, ама чекайте трговија. Не, избоксува нова асоцијација, нов формат на асоцијација. Сега јас не сакам да се ставам на страна. Ниту сум, нели, ниту сум за едната, ниту за другата страна, ние го признаваме Косово како држава, тоа не е спорно, меѓутоа тоа треба да се разреши на некој начин со диалог и тука се согласувам. Но велам дека за прв пат гледаме кај Албин Курти една позиција која што јас мислам дека е автентична и изворна, затоа што и ВТВН досие како структура кога се формираше како партија, е тотално различна од сите политички елити, затоа што не им должи ништо на Запад, не му должи ништо на Запад во контекст како што должи, да речеме, како што Хашим Тачи им должеше, сите овие што завршија во ХАК, другите структури на Рамушка Радина и така натаму. На трет пат да се појави во Македонија. Епа, апсолутно тоа се не должи Македонија. Тоа не значи дека неговата политика нема да биде. Нема да биде близка. Нема да биде близка ни до НАТО, нема да биде близка до Европската унија. Ама тој смета дека таа политика е прокосовска и таква политика води. Може да одговорам. Имаше информации, сега не знам дали е таков рейтингот, поради тоа што покажувал непослушност кон американците и кон западњаците. Пошто да упаѓа рейтингот. Не, тоа се сваќања така албанците. Не, точно. Кога не? Утре ако има избори, веднаш до се над 6% ќе исскочи. Вака тоа е ради корупцијата, антикорупцијата за тоа. И значи вака со Србија, добро. Така или не е така? Користат. Мислам дека не е така. Имаше промена на политиката делумно Трамп, Гренел кој дојде, ако се сеќаваш. Он беше малку по. Апсолутно имаше. Сега... Гренелка и Ахмети каде? Ама чекај ќе се смени повторно власта во Америка, што значи тоа? Ако се смени повторно. Па не знам кој ќе дојде. Епа сега ќе видиме, но дали Трамп ќе дојде. Но може да се смени повторно власта. Мали држави, мене знаеш едно нешто што ми сметаше за тоа што цело време кога се зборуваше за Бујар Османи се зборуваше како албанец што е министер во Македонија како човек не, што не е спорно, секој може да биде министер. Да, но таков дискурс имаше. Дека како албанец, океј, ајде да зборуваме за тоа. Се албанец не може да ги брани на не може да ја брани Македонија, не може да ги брани националните интереси на оваа држава. Ама треба да ги брани. Мислам дека тоа тотално погрешна теза.
Вие знаете што албанец многу мислам тоа што го зборувавме преска и друг човек да беше на негово место така ќе се изразеше. Има свој имам свои забелешки за неговото време додека е министер, има многу забелешки, има многу работи што не ги прави како што треба. Ама во овој случај е координиран со најголемата партија на власт и мора да го збори тоа што мора да го збори. А дека барањата се неферски, тоа е многу јасно. Ти ни наметнуваат барања што се тотално... Не, тамо работа не е... Зре, луѓе, навлегуваме во клизав терен. От тие албанецо недоволно се грижи за македонските интереси. Јас ви гарантирам... Јас ви гарантирам... Не, ти не рече, ама таков дискурс постои. Ако да го зборувам... Метне, ја ви гарантирам, а и 90% од политичарите, кои што се во изминатите 20 години во Македонија, ке се согласат со тоа, мислам дека јавно го имат признавано и од ВМРО и од ССМ, дека еден од најдобрите, ако не и најдобар амбасадор, кој што ги штитал македонските интереси во Бугарија, бил Абдурахман Али. Тоа е точно. Он ја албанец, не е ни вав, не е ни турчин, не е ни. Он нема комплекс. Тоа е точно. Големи фраери биле во Бугарија наши амбасадори, па се плашиле, ништо е направили, ќе имат комплекс, како ќе се свати тоа, не знам. Он нема комплекс. Да го кажеме, единствено во времето на Абдурахман Елити, луѓето од дома Илинден Пирин доаѓаа во амбасадата, имало официјални средби со нив. Ангажирани се луѓе да работат во амбасадата кои што се представници од дома Илинден Пирин. Дури овој Влахов Мицов беше ангажиран во амбасадата за време на амбасадорот. Мори лоша проценка направили со него. Добро, потоа тој деде во Македонија и така натаму. Меѓутоа, сакам да кажам дека не е точно дека ако си албанец, не можеш да ги штитиш националните македонски интереси. Таа теза, јас сум против таа теза. Но, во случајот имаме на власт една структура која што заеднички со СДСМ се разбира и таа политика е одобрена од СДСМ. И со ВМРО порано. Ке се однесува, не, со ВМРО не се однесувала сервилно кон нашите... Затоа што немала позиција, немала министер за надворешни работи. Веројатно. Да. Веројатно. Меѓутоа, сакам да кажам за политиката на владата... Имала за одбрана, ајте. Значи, имаме таква политика на владата и министерот Османи ја предводи таа политика. Окей, да, но тоа... И на оваа влада, и на предходната, но генерално не сакав пола емисија за меѓуетнички односи, ја зборувам. Ама слободно, треба да се зборува за оваа тема. Не, знаеш дека треба, ама не, сега и Фуркан дојде, ај сега... Не, сега ќе ти кажам, пошто имавме дебати и онлайн ние. Добро. Затоа што, види, во држава каде што по секој основ населението е поделено. По секој. Политички, етнички, не знам. Интраетнички сме поделени. И да се инвестира толку, да се прикаже албанецот дека не ја сака државата, не плаќа данок, не плаќа струја, многу лошо. Добро. Многу лошо затоа што жртви сме на стереотипи. Апсолутно. Ја ќе ти кажам затоа што Арачинов вие во многу медиуми име топ тема, секој ден не плаќаат, плаќа струја. Ја да ви кажам дека Арачинов има поголем демократски капацитет од пола држава, вие нема да се согласите со мене. Ама знаеш зошто нема да се согласите, затоа што немате доволно информации, затоа што ниту еден градоначалник немал втор мандат во Арачинова. Не работи, го менуваат. Не работи, го менуваат. Има демократски капацитет, да, има. Точно. Арачинова е прва, мислам дека е 100% албанска општина веќе, прва општина која што гласала за кандидатот македонска партија, Милики Алими. Каква, и против Дуј. Да, и против Дуј. Каква и да беше таа, како и да работеше. Сега они гласа за промена. Какви да е убаве? Не, не. Поентата е демократијата, поентата што гласа за промена. Кажете ми, вие во една македонска општина кај победи, кај што победила ДУИ, да кажеме, или ДПА. Добро, не постои таква. ДУИ имаше идеја да се кандидираат во општини македонски, имаше таква идеја. Да, ама не се случи тоа. Ја ви кажам, има и други параметри да може оценуваш демократски. Имаше членови во Каванарци, во нешто. Јас во Рачинови да одржам говор, така? Без проблем. Добро, значи су жртва на стереотип. Океј, океј. Тотално си жртва на стереотип. Исто као со Лојане. Не може да влезат медиуми, да направат прилог за, не знам, сати нешто менува, затоа што ќе ни степат. Утре дената отиде дечко од 24-ка, си направи пола сат репортажа, не ги ништа. Прв патот беше блокиран, не ги пуштаа, после утре дената. Не, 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 сме жртви на стереотипи. Ја идам во Струмица, во Радовиќ, во средини кај што се 100% македонци. Еј, Фуркан, што преш, добро што дојде. Знаеш ли зошто? Криминалот.
нема нација, нема вера. На тоа треба да се концентрираме. Нема, апсолутно. Ама цело време се ја ги коментирам. Ама ти така го доживуваш тоа цело време? Знаеш што, ја мора да ги коментирам овие теми, зашто доминираат кај нас. Добро. И сега на крај ја испаѓам националистот. Ама ако, тоа не е проблем како мене ќе ме доживе. Може да издржиш ти. Не само тоа, ама овие теми треба да се зборат. Затоа што мислам дека Македонија го има тоа најголемо богатство. Затоа е единствена добра приказна во Балканот е Македонија. Единствена држава кај што две големи етнички групи живеат. Ја мислам дека е богатство и треба да се чува. Две најголеми, рекав. Мене ви пречи малку тоа. Извини. Сите. Тоа треба да се почитува. Тоа треба да се чува со фанатизам, треба да се чува. Се согласувам. Затоа го коментираше ти кога Битичи му замина на Матеа од прес, бидејќи, нели? Бидејќи тоа го доживеа како напад на албанците, прашањето дали сета власт во раците на Дуи е дозволиво. Имајќи предвид истражувањата за ликот и делото на... Дозволете да му одговорам? Да. Пред само неколку месеци имаше прилог на Алфа, каде што се пушти еден таму што го снимале, што е ова шиптарско знаме. Тоа е тотално... Тоа е говор на омраза. Каде тоа? Во Охрид, прилог во национална телевизија. Ја го објавив тоа. На Кале, во Охрид, некој спружи албанско знаме. Да. А тоа беше во прилогот на колешката од Охрид на Росица, кога се поднесе прекршачна пријава против Тони Менкиновски за вадењето на македонското национално знаме. И тонско парче точно имаше од некој во офтоно таму од минувач, беше се во прилогот стаено, окей. Да. Ти шипта ради во Албанија, што бараш овде? Тоа беше пуштено на национална телевизија. Некој минувач му се обреќа на човекот, тој е веројатно фолклорен ансамбл, беше цел облечен во... Но не е бил се едно, не е бил. И, можеш, добро. Се пушта ли тоа во национална телевизија, вие сте поискусни? Ја мислам дека не се пушта. Ја не би го пуштил никогаш да беше обратна ситуација да се навредува некој македонец. Ама тоа е контуи... Извини, ама Алфа го прави тоа континирано веќе со месеци. И мораше да се реагира. Не, да не те избркат како... Рамадан, не, ја не е запатен во моментот за тоа. Не, не, збориме, не, не. Алфа кон албанците или алфа кон Дуи? Ја мислам дека кон албанците, затоа што со Дуи имаат проблем и албанците. Јас имам проблем со Дуи, затоа што 20. Јас имам проблем. Јас како зошто го доживуваш како кон албанците? Не, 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 ќе ти кажам зошто. Е, Фатмир Лимани бил кај Искра дошол. Ти си во моментов во Алфа. Апсолутно, ја пак ќе разговарам. Ќе дојдам и кај Искра ќе го кажам. Не, не, во ред, ама еве. Ова е мој став. Ама мене ме интересира твојот став, ме разбираш? Јас сум затоа зборувам. Е сега тогаш ако ме интересира твојот став, значи дека јас сум про албанците не. Или ако не сум контра албанците, а зборуваш ама... дека треба да не ги правиме поделбите. Ти треба да не, имаш... си разговараме другарски, да, да, така? Да. Ти си имаш свој став, ја твој став го почитувам. Имено... Не мора да се согласам. Апсолутно. Не, никогаш нема да се согласам апсолутно со тој дел што го пуштивте. Националната телевизија има многу поголема одговорност од мене како согласам индивидуа. Јас во живот не сум го кажал зборот на Ш, не сум го кажал. Како и да е, ти можеш да го кажеш приватно, не на не национална телевизија. Зашто па да го кажам приватно? Как? Ти го доживаш како навреда, не го кажувам. Не мислам дека сум Итар Пео, ако речем, а што е Шике? Не, стварно не. Те пречи, окей, fair and square. Дај да збориме за други работи. Прашањето беше, многу позиции ќе има Дуи. Абе, ти истражува за криминалот на Дуи. Да, не, па истражува, затоа вика дека ако сета власт е во раци на Дуи, кој што учебник не може да испечати трета година поред, кој што партиски донатори добиваат државни тендери, да не ја тегнам. Ги знаеш работите боле од мене. Легитимно се постави како прашање. Слушај, ја не знам. И бегството во визитка за Мблек не е добро. Ти објаснам нешто. Ја не знам што е демократија кој албанец овде. Знаеш што е? Не знам што е демократија. 20 години слушам едно исто. Ево Арачинова има демократија. Други истите луѓе не се на власт 20 години. Добро. И мислам дека како наши сограѓани, македонците ни должат да ни помогнат да го смениме Дуи. Знаеш зошто? Зашто кога требаше дај алелуја. Дојди. Не. Дај си рака. Рака ќе ти дам. Дај си рака. Само да добар сам. Ето, добар. Кога требаше да падне режимот, албанците беа тие што гласаа за СДСМ и ја сменија власта. Ние не знаевме каква власт ќе дојде, ама промена направивме. Што зборува за висок капацитет на демократија во нашето општество. И не можевме тоа да го канализираме во Дуи. Гласа за СДСМ. Утре пак ќе гласаат за ВМРО и ќе гласаат против СДСМ ако немаат опција. Ама и македонци да ни должат, да ни помогнат да се демократизираме и ние. Се согласувам. Ајде, да продолжам твојата критика, ама на овој начин со
албанизација не помага, затоа што на тој како албанизација? Не, не, со бегството изите за блек. Не, не, со форсирањето на национализмот му се помага на дуј. Не му се одмага. Така е. Верувате. Како функционира мене национализмот? Тоа што го напај албанизацијата. Јас мислев дека нема толку голема употребна вредност национализмот, меѓутоа за жал пак се враќа. Јас мислев дека ние се уште ќе си гледаме очите ВМРО и СДСМ повеќе се мразат отколку што не ги сакаат албанците, ама испадна дека ова со албанизацијата и има плодна почва и дека влие на рейтингот. Меѓутоа на овој начин многу битен фактор сме ние и медиумите да знаеш. Нема боја. Ова, ама ние замижуваме пред тоа. Знаете, секоја политика или политичка партија си ја бира темата, ши ја одговара и се форсира. Да. Е, сега у Македонија, едните мислат дека ова и врши работа, едните другата, ама или... За да, стратегија некаква, што има репрекусии. И шо викаш, нема национална етничка боја, криминалот и корупцијата. Не. Нема. Нема и лукративност во Штип. Еве, да ти кажам дека не сме толку недемократи. Знаеш ли, колку членови имаше во Кочени во Штип на ДУИ? Зошто? Затоа што не може у ВМРО, не може у СДСМ, станаа директори на поштата во Штип. Македонци што беа членови на ДУИ за малку ќе освоеше пратеничко место во третата изборна единица. Да, да. Така да не спиние толку, ама кој ќе добро има и албанци во третата изборна единица, тоа што ама како со директорско место? Тоа е тоа. Значи не му пречи етничката, гледаш кој е интерес упрашање, не му пречи етничка припадност. Што го спомна Столе околу нели можеби грубо албанизација и така натаму користење на национални теми. Што им смета на оваа демократска јавност, да речеме, еве и на македонската страна, ако сакате на етничките македонци. Им смета речникот, реториката на доминација, реториката на триумфализам. Албеност. Значи, ако вие имате, знаете, ова е моја држава и ако имате вие изјава дека ние сме господари, што значи сега дека треба нели другата страна да бидат слуги? Да. Зошто во оваа држава граѓаните треба да бидат господари? Независно од својата етничка припадност. Ако така, граѓаните ќе бидат господари, тогаш ќе имаме вистински политички систем на демократско слободно општество. Тоа е едно. Второ, дали се казнуваат? Еве погледнете, и зошто сум тука критички интониран кон ДУИ пред се. Видовме дека при посетата на Албин Курти некој вееше тамо, нели, знаме на голема Албанија и веднаш се презедоа активности кон кон организаторите од политичките партии на опозицијата, така е. Да бидат процесуирани. Па беше непознато кој бил тој лик, не е битно. Ставаше Спасовски изјави на три дена. Кога Али Ахмети отиде вамо за она бетонската мермерната плоча со голема Албанија, Бујар Османи пред некој ден изјави само видовте, па таа после тоа беше тргната. И дека бил приватен настан, нисмо одавле. Приватен настан, ама беше тргната. Значи немаме прогон на некој И сега тоа е таа една работа, втората избори работа. Избори доаѓаат едната работа. Триумфализмот им смета на македонците и уплашени се. Ние се бориме за општество на еднакви. Не се бориме ниту албанците да станат газди, ниту македонците да бидат газди. И тоа треба да биде нашиот лозунг. И во таа смисла политичките елити на албанците пред се овде би рекол кај ДУИН, меѓутоа присутно и кај опозицијата. Има една таква доминација на тие национални теми, фолклорни, кои што се одминатото на соништа за голема Албанија и така натаму. Нема, тоа е нереално. Не верувам дека функционираат кај граѓаните, ама кај ни функционираат за кревање на политичка битка. И повеќе како една епизода, една битка да добија, иначе е нереално, да. Има и од другата страна што збора за голема мапа. Сега голема сите држави на Балканот имаат големи тоа време во функција на политички поени. Тоа е вистина. Големите треба ние да се вратиме таму кај што е на кај што се граѓаните, кај што се зборуваат битни теми за економија. Не може да преживе еден месец со овие плати што ги земаме, а не да тераме. Еве ти имаше последниве денови, односно првите денови од работата на Portal X неколку стори, една беше за македонка учителка во Васил Антески Дрен. Добро, чисто за јавноста која што ќе се вознемири сега вака слушајки, не? Ама знаеш што ќе кажат, директорката е македонка затоа. Ама после имав уште три стори. Каде што директорите сам да кажам, реални теми, реални проблеми кај што етничкиот аспект не функционира. Уште нешто, извини, како албанец, морам да ти кажам ова, зашто ние дебатиравме многу, ама... Кажи.
кога ќе ти кажат, абе, ние ви дадовме права, имате се, не функционира тоа така. Не може тоа да го кажеш. Глупо е, никој ништо не може да ми даде мене во моја држава. Фуркан, така е, така е. Апсолутно е така, но проблема на ово обштество е малце подлабок. Ние 2001 година ја игнорираме. Ја игнорираме. Затоа што, еве, 22 години поминале, ние не може да ја проанализираме, бидејќи ако влеземе во дебата, тука си управа. Нема се разбереме. Ние не можеме 2001, не можеме 91, независно кога беше да се договориме што се случувало. Иако има стенограми, има сведоци, а можеме да се договориме. А можеме да се договориме за историјата за Александар Македонски, за Гоце Долчев, околу национализмот. Видете. Сега за дуј малку да го пофалиме. Наративот не е националистички. Он не е за 20%. Сега по, у однос на опозицијата, пократок од тој дискурс националистички има пристап. Ама две години беа во опозиција, така, дали помниш тоа? Така, сакам друго да кажам. Кога им треба го злоупотребува? Што е проблемот со националистизмот? Што им пречи мене кај албанците? Тој е романтизам, што помала држава, толку поголеми желби и сакања. Проблемот е во тоа што нашиот национализам е добар. Да видиме само критични убавје. Која објавуваме ние карти на голема Македонија. Ало, супер е тоа. Има и Прокропчински, има и Халки Дики и Солу. И тогаш ние не сме само критични. Никој од нас не се, не се критикува. Истото и вие. Кога ќе објавите, ние тогаш ќе рипнеме дека тоа не чини. Ме разбирате? Сакам да кажам дека треба да биде малку. Ако ти во Тирана или во Косово објавиш карта на голема Албанија, која што кај што делови има Македонија, тоа е една приказна. Така е. Ама втора приказна е кога ќе објавиш овде. Различно е. Замисли ти македонците да во Бугарија, ако објават македонците, е добро, не, не разбирам. А не, сакам да кажам дека е лошо ако објават во Бугарија карта на Обединетата Македонија. Во политички, во политички пиар тоа се вели вака. Ако врне дошт на твој митинг, Господ те сака и е берике. Ако врне дошт на митинг на противникот, Господ не ги сака и ќе ги следи лоша среќа. Само да треба да испратиме мала порака до граѓаните, нека пазат, нека не се палат нови работи, затоа што избори идат. Еве, почна со се е актуелен крстот во на шапка, ќе се појават уште многу такви ситуации, ќе се злоупотреби национализмот, да не бидеме глупи, да размислиме со ладни глави за тоа што ова партија го права за власт, за 4 години власт, ама ние граѓаните на крај кога се вика патиме цел живот. Ево, не може да, не може да се кажа предлогот, ти ќе завршиш. Ти ќе завршиш. Да им кажеме на граѓаните дека да подсетиме на таа позната реченица. Национализмот е најголемо прибежиште за нерани мајковци. Така е. Секогаш кога нема што да прават, прибегнуваат до национализам. И после избори ќе треба да живеем. Имам што да кажам на тема национализам, во смисол како зборот се употребува и какво значи. Има, не знам што сакаш да кажиш. На крај, во однос на апелите, еве, јас ќе се обидам Бујар Османи да го анализирам како... како Борче Османов, не? Како се едно, се едно. Не како албанец, не како министер. Министер, апел до тебе да да не ги охрабруваш, не дека си го правил тоа, да не ги охрабруваш да бегаат во албано, дека е било албанофобија кога го прашаш зашто партискиот донатор добива државни тендери. Мислам дека е ферен сквер тоа за старт. И овој форум е интересен дури и за вино кое зборувавме, но овој вториот, третиот дел на емисијата. Новинарството не се пала. Новинарството, да, никој не ги новинар да се занимаваме со својата професија, јавноста не ја интересува. Не сака никој да биде новинар. Повеќе гледаат чи дадат во вториот дел од емисијата, така да. Добри бевме, ама ќе си оставивме доста муабет и за во некоја идна прилика. Сакам да ви се заблагодарам за честа и првите гостувања на Столе и на Фуркан. Зоран, ти си вторпат тука, да се видиме повторно. Бидејќи стварно има теми на кои што мора да зборуваме. И ова е добра прилика за тоа. Благодарим. Столен Убав, Зоран Димитровски, Фуркан Салиу, некој не, да не остана недокажан за нешто на крај да прашам. Добро, ете, тоа зборува многу за мене како добар домакин. Иако сум охријанец, Фуркан, by the way, да ми дојдиш во Охрид, да те носам на баклава да видиш што е квалитет. Договорено. Фала ви вашето, останавте со нас до самиот крај. Следна средба закажуваме утре по 22:30. До тогаш стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте собствени заклучоци. До утре по 22:30. Добро ден, Македонија. Главата горе.